I dobro večer, poštovani gledači, dobrodošli u večerašnjata 130. epizoda, treta sezona Teški muaveti, kako što najavihме вчера и денес и вечерва во студиото со нас е војводата Хаджи Арсов. Лидерот на ВМРО ДПМ, лидерот на ВМРО ДПМ се вети дека ќе ги чува неговите завети и аманети и нема да дозволи ова квинсличка влада да ги уништи. Г, зашто го испушташ? Квинсличка. Па така вика со Г. Квинсличка. Квинсличка. Клинглинг. Трагедија би. Да прашаме. Да го прашаме гостинот прво, Хаджи Арсов дома е? Не. Дома. Дома е нешто болен, на бања. А на бања е момент, на бања е моментот. Тони Михајловски, добро вечер. Имам особена чест и задоволство да го имам за соговорник у студио. Нема да бидам скромен, кога ќе кажам најголемата актерска легенда во историјава на Независна Македонија. Дух кој хода. Загорте не. Дух кој хода. Редки се луѓето кои што стануваат легенди дур се живи. Има што да се. Док Холиде, како беше она на романчињата, дошел е тихо и ушел у легенду. Кој тихо? Тихо Пачавра со Коланска мала. Отприлика така. Да. Добро вечер, фала на поканата. Јас само сум ве гледал и ние сме вие се вика тешки муавети, да. Може за вечерва да дадем еден работен наслов левтерни муавети. Еве да се иземеме од да. Не се знае дали името тешки муавети потекнуло од содржината или од килажата која ќе носи ми меч. Дали ти се среди? Ти се среди сега да така да полутешки муавети, да, полутешки. Добро, али Стево кој ќе дојде? А, исто тука качува на тежина, да. Беше супер тешки мовети. Да. Палчо не личи така, ама и он има тешка коска. Добро, ајде да не кажам. И некој може да и пусо гомна. Ти се потешки. Дале, да. Еве ја на пример. Еве ја. Да. Добро почнавме. Така реков левтерни муавети, да не може да се олесниме на почетокот. Ако имаш уште нешто да додаш, кажи брат. Па во текот на емисијата ќе се обидам да упам. Ќе направиме дигресија, да додадена вредност. А девојче со додадена вредност, знаеш, деде. Хаджи Арсов. Последна улога Црна свадба, ако не се лажам. И во Црна свадба твојот лик беше расчинет монах кој што извршуваше екзорцизам и заради тоа беше расчинет. Практично твојата улога беше предобредувачка во Црна свадба дека се случува нешто со светот кое што го наговестува крајот на светот. И доаѓањето на нечестивиот. Да. И во таа ситуација, во тоа сценарио твојот лик го предвиде она појавувањето на масовно зло, со она масовно убиство прво во село во Србија, во источна Србија, каде што човек со автомат излезе и си уби десетина луѓе. Тоа е повод за серијата, кој вистински случај е тригер, односно во првата епизода на Немања Чиперанич, тоа е режисерот на и авторот, еден од креаторите на ова, на таа серија. Тоа му беше мотив и нели сега легендата вели дека најтешката магија, една од најтешките во светот е влашката магија. Да. Тоа е као нешто, као на тежина на вудуто. Да. И он се бави со таа тема, ја истражува подолго време. Доста писмен дечко на таа тема. И фина серија склопи. Топ серија. Една серија која што разбуди у Србија публика која што не гледа домашна продукција, знаеш, оние од големото до утро, кои што гледаат само Netflix, HBO и слични, нели такви, овај како се вика, платформи, ја изгледаа Црна свадба и она стварно се снима и втора сезона сега, еве нешто, да, веќе утек, сега играм
еден ден имам снимање, кратко ми се појавува ликот и еден мал спојлер, играм ангел. Аха. Овој пат се појавам како ангел. Мислам, да. Не е нешто, да. Не ми е битен ликот, па затоа откривам сега. Почнам ме убија у првата сезона, нека видам сега како ќе ми ја откривам при екзорцизам губи. Не е толку мал спојлер, ама... Ама ако сега те погледнете, се гледа добре. Само јас се појавам како ангел. Што има у серијата и како е он... Тогаш најавуваше дека наводно ќе се враќа во 46-та, тој масакр што го спомнувавме и ние во серијата. 76-та, пардон. И се, дали се враќа у тоа, не знам, ама на мене ми најавија дека... Ама серијата и тоа што го гледавме во серијата и тоа сценарио кое што беше, мислам дека едно од подобрите сценарија, се случува баш она што се случи или... Ова што се случи во Младеновац пред некоја недела, страшно подсетува на сценариот. Па, прво соучество до семејството. Жртвите до цела Србија, до сите, нели, до целиот народ, навистина и језиво. Такви работи гледавме на запад некаде, нели, не сме ги гледале овдека на овие простори. Меѓутоа, тоа што се поклопи е, како се вика, на тиха језа. Да. Сценариото... Што го гледавме во Црна свадба, некако се повтори, иако пак ќе кажам, нели, вистините од случај, 2007 е тоа или 97, Борис, ти знаеш, тоа во Влајна што се случи масакрот. 90. Така нешто мислам дека беше, тоа е 11 души ги му убијано со Калашников. Да. И тоа е тригерот, нели, за, како што ти реков, за Црна свадба, првата епизода е малте не по вистини случај, некаде до по мотивот, да. А после тоа како се развива, нели, преживувањето негово. И он дури тогаш мислам дека пробал да се самоубие, па остана жив, па после тоа почина во болница. Ама ова што сега се случи е... како да ти кажам, мислам, просто... Немам зборови да го опишам. Јас сум... Работиш во Србија? Ужаснат горе, луѓето се исто ужаснати со луѓето што кои ще чув со моите колеги, изгубени, уплашени луѓе, нормално. Нешто што не сме навикнати одека да го правим. И скоро со сите направивме муавет дека види колку е ова... Слично со Црна свадба со Србија. Да, да, да. А работиш во Србија, имаш завидна кариера во Србија и како што кажа пред да почнеме моментов само таму имаш кариера. И имаме ние некаква влашка магија да не речам, нели, у држава сите луѓе кои што ни се успешни имаат кариери надвор од Македонија, у Македонија никој не ги почитува. Ти си еден од тие, како што кажа Милош, човек жив што дочекал да стане легенда. Ами имаме една друга ситуација, исто банална, например, имаме министерка во Словенија, која што тука ја одбиле на факултет. Да, не ја примиле на факултет. Денеска читав дека ја одбиле исто нека жена која што дипломирала на Кембридж, магистрирала и слично, не знаела англиски, човеч. И у исто време имаме луѓе кои што, нели, доаѓаат од улица кои што немаат никаква врска со тоа што треба да го работат и стануваат високи функционери, актери, директори. Која е таа? Па тоа е традиција. Е, нешто, знаеш, кога има континуитет, нема лудило, така? Да. А от и тогаш ќе кажеш, тоа е константа. Ако сваре лудница, лудилото е инцидент. Тоа е нормален, да, што е надворот нормален. Да, ако гледаме, лудилото е инцидент, нели, тоа е периодично, настапува па се смируваш. Ова е константа и веќе тука нема лудило. Да, ова традиција е некоја кај нас, негативна селекција ни од самиот старт, па мислам дека уште во Југославија е тоа традиција која се влече. Може би не била толку изразена. Не, може би, него сигурно не беше толку изразена, таму имаше шанса да се направи она американското from zero to hero, нели, да станеш дете од работничко семејство, да заврши школија, да се едуцира, да успее да стане некој нешто во животот, доктор, не знам, правник или успешен, било што друго, бизнисмен, тешко, пошто немаше приватен бизнес. Меѓутоа, сега ова наша независност, тоа е традиција. По партиски ключ, од самиот старт се делат работите. Ти си или левичар, или десничар, нали, од како се поделија двете најголеми партии кај нас. Од тогаш имаш анимозитет на неистомислениците. Сега што не е со мене, најбоље да го... Останува збор барен за култура или за театар, филм, без разлика, сега имаме на друга ситуација кај што имаме паралелизам. Значи, сега имаш една ситуација, овие државните институции се така, нели, СДСМ левичари, ама има приватни продукции каде што кастингот или тие кои што ги взимаат проекти да ги работат се
целосна комисија за комисија за култура на ВМРО ДБМН и само тие работат таму. За бистра вода зборам. Прашајте дали ти си член на комисија за култура на ВМРО ДБМН. Очигледно ме не сум. Очигледно не сум, нема ни у кастингот. Па ќе биде подугачко, види, јас сум пред времето. Еве на пример, ја уште од сега сум скаран со следниот премиер. Ајде да ми видам се. До душе, и вие... И ние не сме поарни. Да речем, не знам кој ќе биде тој, така? Ама знам дека... Сигурно ќе се скараме. Не, нема да не биде тоа работа. Види. И прво види, ние прво не веруваме у тоа дека ќе се смени овој премиер. Па ја види се, се доведувам, имам разни фази која може и не сакам да се смее. Ој ќе поближе од Куманово е да ти. Се шегувам, не. Ја исто мислам дека нема во скоро време да се случи тоа. Меѓутоа, еве да речеме тој следниот, верувам дека нема да ја уидисаме работата. А приори си скарам се. А да. Сва ги случи. Негативно гарантирам дека тој што мислите дека ќе биде премиер, нема да биде премиер. Ама ти више конкретизираш. Ние збориме се. А за Джон До. Ја за Джон До збориме. Некој си таму, без име и презиме. Види, не сум у серија, морам да кажам, мислам, пошто више ме праша, не сум ни у комисијата, фала Богу, не сум во партија, исклучен сум, јас сум се тргнал сам, они ми покажа дека не ми е местото таму, фала Богу, нели? Ама ти беше херојот на ВМРО ДПМН, тоест, ти беше херојот на ова нова раководство. Ти беше човекот кој што ги насинхронизираше сите кампањи, ти беше човекот кој што збореше, држеше говори, ти беше човекот кој што... Нели, креаше маса на митинг, на протест. Ти беше човекот кој што служеше за инспирација на членство. И како тоа одеднаш стана ти човекот што на кој што нема е... Ајде, да, би вратил моце... Поназад ти, 2001-ва со лавоите, она што го правиш, и патриотизмот... И за нема е место ВМРО да помене. Значи ти секојаш кој било потребно... Државата било тешко на државата, имала проблеми и партијата во однос на тие остварување националните стратегии. Ти секојаш си бил у првите борбени дени. Значи како ќе заврши таа криза, да речеме, тебе те тргаат секојаш на страна. Да, абсолютно. Такво чувство имам ја дека, нели, злоупотребата. Кај нас се употребува и злоупотребува. Која те употребува е убаво, нели, да. Ке употреби твоите вредности, па дали ќе ги почитува после или нема да ги почитува, исто ќе ти каже дали остануваш таму или не треба да останеш, но тоа и не е толку битно. Ако те злоупотреби, тогаш е болното, нели. Ако те искористи за некои собствени лукративни било какви цели, те излаже во трката дека е све фер, дека све ќе биде како што треба, дека е на твоја страна, тогаш тоа е тоа што повеќе боли мене, најмногу ме нервира злоупотребата. Да. И предавството, тоа е ти одат рака под рака. Да. Значи, не мора да те предаде за да те злоупотреби, ама пак ќе кажам толку многу се блиско. Во партија тешко успева човек кој ќе дојде со надворешна кариера. Мојата кариера не е изработена на еден грам, една секунда на база на ВМРО ДПМН. Таму имате ликови кои што во своите професии, правнички, било какви, што и да се завршени, немаат еден ден работно искуство. Па таму имаш 95% од луѓето кои што немаат еден ден работно искуство, освен пратенички... Да. Значи, во својата професија се тотално неуспешни и неоправдани. Да. Дипломата им кисне. Да, да. За ништо седи таа диплома. Само тој станал политичар што нема топирна точка со она што тој го завршил како професија. И таму не се ценат такви луѓе, таму не се ценат луѓе кои кажуваат вистина, таму не се ценат луѓе кои сакаат да бидат искрени, чесни, кои почитуваат етика и морал. Тие се секогаш на одстрел таму затоа што факат е дека има многу медиокритети кои се покриени, нели, со тоа нежно убаво заштитно чаршафче на партијата, така функционираат и не сака под него да влезе некој квалитетен, затоа што тогаш неговиот неквалитет ќе изплива на површина и ќе видат дека може да го замена. Ферари најубаво изгледа до Фиќо. Да. Нели, компарацијата ти е вака без Ферарито и Фиќото може да ти се засвиѓа. Ама кога ќе ставиш Ферари, више нели како да кажам, не го гледаш Фиќот. Мислиш дека имаат проблем може и со авторитетот? Сигурно, ако не си... народот, рейтингот... Тоа се вика контролибилен. Да, така, нели? Контролабилен. Не си... А јас сум контролабилен. Мислам дека тоа е основниот проблем на партиите, што е тоа некоја затворена група. На овој ми е пријател, овој е вака. Дури не мора да е член, ке му извадат
членска книжка од 91-ва. Од 91-ва ќе го направат дека е од пред да се формира ВМРО, дека е ВМРО со овие во Солун бил на конгресот. Може да му извадат документ. Мислам се се прави што мене не ми се допаѓа од една страна. Многу почесно мислам дека функционира тоа и дека да како се вика други интереси треба да не водат, а не личните интереси. Конкретно националните интереси. Зашто си на крајот на гришта за таму ако тука едно 6-7-8 месеци збориме, година дена веќе збориме дека во овој момент са не те навидувам ако сакаш коментирај, сакаш не да не мислиш дека ние те злоупотребуваме. Него моментот јас се додав на добра воља овде да. Да, да, моментот ми е дека ние година дена збориме дека во моментов актуелното раководство на ВМРО-ДПМН се води и ја злоупотребува партијата и брендот ВМРО-ДПМН исклучиво за личен интерес, а не за национален или опозицијски, да речем, интерес. И се некако имам чувство дека во овој момент има толкав клиентелизам во ВМРО-ДПМН што не ја гледаат, што не гледаат што се случува. Што не гледа дека партијата во моментов е опозиција, ама како ама глуми опозиција. Опозиција во корист на власта. И дека тие ништо нема да направат. Ништо подобро од ова што го прават овие. Па, за жал, постапките што не ги превземат. А што им се нудат како пенал да се шутира, дури по негативен празен гол, може да те наведе на вакво размислување дека таа летаргија може да е инструирана. На крајот на крајот, дека тоа не е безидејност некоја, идејата сама ќе ти се наметне на крајот, нели да, што треба да направиш, да. Или имаш тим околу тебе на луѓе кои што ете ќе те посоветува, може ти да не си најпаметниот, најкреативниот, меѓутоа екипата и тимот ќе ти дадат. Ја исто мислам дека и стално инсистирав на тоа дека сме многу млаки, не дека треба да бидеме радикални да палиме и да убиваме Бог да чуваме, меѓутоа. Да, меѓутоа некакво востание во некоја нова модерна форма што би било пандан на таа шарена куртонијада што беше овдека кај нас, нели? Тоа не го измислија тие, тоа постои во светот, само му е формата му е менуваш и целта и намената, пораките ги менуваш внатре. И тоа е системот, нема друго, не можеш да измислиш што плаво. Да, наместо тоа ВМРО да бува не правеше во Битола. Ние тоа се менеш име. Знаеш кај ми е најсумнително. 5-16 митинзи поред и пуф, ке те снема. Голем, огромен митинг на, не знам, таму ќе се соберат 30-40 000 луѓе, 50 000, што не е малце, нели, за нас, што услови, и за партија у опозиција, и после тоа ништо. Значи, тоа некако ми изгледаше како мува уз пенџера, знаеш, она е упорна дека ќе излезе, па едно време ќе застане, па оди по пенџерето, па пак ќе земе да лета да излезе, па пак ќе се одмори. И некако и тоа ме разочарува и народот очигледно дека се разочарува по тоа. По мене исто мислам дека опозицијата треба да биде многу по-агресивна на некој начин. А ајде како да кажеме, неагресивна да насилие, нели да се тепаат луѓе, меѓутоа треба да се види својата видливост на агресивен начин да ја постави пред народот. И народот да ги чуе тие идеи, што ти е, зошто сакаш да го смениш, што не чини. Имаше премногу работи за кои што требаше да изреагираме, не изреагиравме. Е, види, сега моментов се... Што ме наведува на ова твоја, во дека... Па ние, да. Ма. Министр за опозиција го викаме на гаде. У моментов... Не го викај на име, бе. Опа, па тој е функција, бе. Види, пошто беше длабоко во овие структури на... Високи структури на ВМРО-ДПМ навлезен. Што мислиш дека за ваквото однесување е главната причина? Дали се работи за незнаење или делот... Тие работи намерно се прават, што викаш ти, ќе се крене атмосферата, ќе се постигне некаков ефект и најднаш све спласнува. Дали има некој договарање у позадина, дали си слушнал, си видел, се сомневаш, затоа што стварно е нелогично за некој работи. Конкрет, најдобар пример може би она со пописот што се тераше, нели, првин повикот за бойкот на попис, па после се велеше, се изфајтавме, нели, за фингерпринтови, за да може да биде точен и реален пописот, да. За на крај да нема фингерпринтови на пописот, а пописот да се спроведе. Некако, како да ти кажам, многу нејаснути. Дека таму, додека бев во извршен комитет на партијата, има чувство дека тој извршен комитет во целокупно се раководи партијата, односно дека секој член е подеднакво битен таму. Меѓутоа, некако благо чувство ми е дека само 5-6 души раководат со партијата, другото е све и кебана. Односно гласачко тело.
за дигање раце со мали проблесоци на вистина, на отпор, на несогласување со главното мислење. И мој генерален став е дека колективното мислење е збир на индивидуални мислења. И ако нашето мислење се разликува, оној момент кога ќе го испегламе заедничкото мислење, сите треба да стоиме зад него. Нели? Така сме се договориле. Тоа победило. Таа мисла, таа идеја била појака, односно на нејзина страна застанале повеќе луѓе. Меѓутоа, некако не ме напушта чувството дека не само тие 5-6 души што ја диригираат или ја раководат партијата, имам благо чувство дека некој надвор од партијата го прави тоа. Што е уште по-страшно за мене. Односно дека контрола врз целиот политички живот во Македонија, врз партиите, има некој што воопшто не е ни македонец, не живее овдека и доаѓа од време на време и истерува по некој мандат од 4 години, каков и да, и потоа се заминува, агендата останува, тој следниот што доаѓа ја наследува агендата. А нашиве се само послушници. Така некако... Економистите велат невидливата рака на пазарот. Ето да речеме, одлично, ја не сум економист, ама убава метафора. Невидливата рака на пазарот, овде са невидливата рака може да биде само. Како бе, пазарот шо е, дали е пазар, дали е нешто друго? Така да некој такво чувство имам. Не секогаш победувала вистинската идеја според мене. Многу пати тоа биле калкулации со кои што... Знаеш, кога ќе се соочиш, викаш, окей, па на крајот на криштата мора така. Као што реков, моето мислење се разликува, меѓутоа индивидуалното моје во целокупното е многу ретко и тоа мора да се стопи. И ти стануваш, како да ти кажам, во едно време осеќаш дека те носи матицата, дека ти не пливаш сам таму, него дека си понесен. Кога ќе дојде време да сватиш дека си изгубен, веќе е доцна, веќе си однесен со водата. Такво некој чувство имам. Мислам дека нас не контролира некој друг, дека ние 30 години сме нечи протекторат или нешто, не знам што, некоја киднапирана држава, некоја потивка окупација дека сме. Така некој, не ме напушта тоа чувство до ден денеска. Ова невидлива рака што ја спомна, односто ја спомна после се надоврза ти, играш и за време на референдумот. Па таму беше најмутното, на тој извршен за референдум имаше два гласа кои што беа градоначалникот на Кавадарци. И мислам еден од реформаторите кој што беше член на извршен, мислам Коста дека се викаше дечкото. Ти треба да го знаеш. Да, да. Они беа да се излезе и да се гласа на референдумот, да си ја кажат луѓето дали се за, не рекоа да се гласа за. За или против. Него да се излезе и да се гласа. Јас и уште една колешка, еве не ја именувам, бевме гласно за бојкот, да не се излегува на ова. И тие два гласа никаде не ги спомнаа во ниједен извештај, не ги потенцира, само беа, пошто најверојатно актуелни беа реформаторите тогаш, и со нив се пеглаше целата ситуација, као, кој еве, ке ви дадеме ова, ке ви дадам место таму, само бидете тука у партијата. Мислам, така личеше, нели? Се пазареа. И нас не ставија под житов, и тоаш беше тој момент кога сватив дека... А најголемиот дел од гласовите беа? Најголемиот дел од гласовите беше да се остави на волјата на народот, као што, нели, до сабајлето до 7 саат беше официјалниот став на раководството. После 7 саат излезе лидерот на партијата и рече дека, а он не сака да гласа, па у 10 рече нешто друго. Не знам како беше, тоа више ми е многу измешано. Негде околу многу това неясно. Имаше некој одговор дека нема да излезе. Ама не беше тоа само за референдумот, туку тоа е повторување. Повторувачко. Тоа е модус операнди. Тоа е повторувачко однесување. Тоа е модус прв пат се појави таму. Да. Значи, внесување масовна забуна кај членство, кај граѓани, кај опозицијски расположено население, као одлучете како мислите, ама јас... Види, онака беше голем јазол. Да. И наместо да го разреши со мечот и за да им помогнеш на луѓето да им разрешиш дилемата, ти само ја доплеткуваш. Ја доплетка и направи Белја, истата работа ја направи за референдумот, кога имаше нејасен став, па Митко Јанчев излагаше со ја гласав, обев на гласање излезете и вие, излезе и како се каже Даниела Рангелова исто. Нема фотографии некој. Не, излезе и она со ставови. Да, па тие ставови не беше член, мислам, не беше, но тие ставови медиуми контролирани од партијата, ставите на Даниела ги пренесува и на Митко. Па после тоа беше ние ќе бојкотираме, усвари ќе видиме сега како е. Истата ситуација беше за пописот. За пописот беше ние ќе го бојкотираме пописот, па после беше кај сум рекол ќе бојкотирам пописот. Па после беше излезете
да се попишеме сите, па на крајот беше ова е нелегален попис, не треба да се вакува. И направи хаос. Ние ќе направиме нов и подобар. Секоја завршува со тоа приказната. Ние правиме нов и подобар. Тоа е комунистичка сентенца, да. Да. И постар. Само со комунистите, да. И што направивме? Ние направивме хаос. Хаос, буквален, излегува... Народот беше изгубено, безглавен, мислам. Да. Сега, тие што си гледа на страна... Не, не знаеш што треба да права, така. Почитувачите и симпатизерите, многу јасно им беше кажено. Од оваа страна имаше три опции. И оставени бевме на, ете, на некоја раскрсница. Па имаше и 30.000 гласа кои што гласаа против, тоа не е мала бројка. Па и не е мала. Тоа се кои што немале добиено... добар наратив за да донесат правилна одлука која што според мене беше во тој момент се бойкотира. Да. Значи за референдумот. Излагаше и за мене исто беше дека треба се бойкотира и не остапувам тоа, мислам дека на уроки им да, ама требаше да каже еднаш еден човек, еден сака да биде лидер, кажува бойкотираме сите и чао пријатно. Или кажува сите гласаме против. И тоа ќе беше окей став, ама да знаеме. Види, мене најмногу ме изненади опозицијата. Лидерот на опозицијата кога го смени името и он не организира ниту една секунда протест, затоа има. Да, прошетка имаш упитова. Он, таа прошетка, мислам, ја можам да се прошетам кај сакам. Требаше да се крене народ, ако тоа беше вистинска опозиција, ако навистина се бори за тоа да обстои Македонија, според мене најголемата голгота, односно финишот наш беше менувањето на името. Да. Тоа беше подпишувањето на нашата смрт. Предходно почна со привремена референца, менување на знаме, територијални поделби и промената на името, е печатот што заврши. После него мислам дека се е нормално и да се одземе историјата, и да се поништи јазикот, и да се одземе територија, бидејќи ти не постоиш веќе, буквално. И мене тоа ми изненади. Зошто опозицијата до ден денеска ниту го спомнува името, он не разговарал на тема име. Разговарал, го спомнувал стилот на... Па, он го спомнувал... Тоа е реалност. Не, тоа е реалност. Па тоа е негова реалност, мислам. И тоа кажува за него, колку е он реален човек и колку размислува, колку е македонец и колку патриота е на крајот, на крајштата. Нешто... Да му сгрешат едно име, една буква во името, некаде на некој, ќе се наљути, ќе скока на било кој семинар, не он, било кој друг. Имаше ситуација кај што сите кој не го знае, го пишува Мицковски. Да, а имаше реакција. Значи тоа е една буква, така. Со В зборим. А за Македонија тоа е реалноста. Во ред нема проблем, ако е тоа реалноста, тоа е твојата реалност, мојата реалност не е. Мојата борба во животот натаму ќе се сведе на немам политичка борба, веќе не се борам политички, е да си го вратам името и достоинството на мојот народ. На добро, било кој начин, тој тоа да треба да се направи. Имаше еден обид, да речам, проблесок у овие протести и демонстрации кои што се организираа за францускиот предлог, да. Во кој што Левица организираше протест, на тој протест се налепи ВМРО ДПМН, бидејќи имаше голем аудиум тој повик, се налепи ВМРО ДПМН, дека ќе ќе направиме, па некако излезе дека заедно организираат протести. Првиот ден беше релативно мирен, вториот ден, кога предводеа овие од Левица со протестот, сега не кем да промовирам никого, ама тоа е реалност, таму бевме. Кога предводеше вториот ден Левица со тој протест, се случи протест во права смисла на зборот. Значи се изгура и кордони полиција, се качивме во влада, апсење имаше, хаос и додека се случуваше тој, да речам, пробив, тој пуш таму на пред платото на врада, на влада, одеднаш, ја Милош Боро, не знам кој бевме таму, знам дека градоначалничката на Скопје беше тука со нас, додека ние се гуравме 15-20 души со полицијата, едно време се вртам позади мене, гледам позади мене 20 луѓе, нема никој. Пред тоа имаше и илјадници. Што се случило меѓу време? Умеѓу време стигнала циркуларка порака да ја повлекувате со таму идете пред собрание. На што ме наведува тоа да помислам? Тоа ме наведува да помислам дека таму партијата, опозицијската, најголемата опозицијска партија успеа да го анулира гневот на луѓето. Може и да ги да извини, да ги прошета луѓето. Кога ти идовме пред собрание, јас ајде викам пред собрание, ќе има може нешто некаков тип на и некаков израз на незадоволство, пред собрание имаше бина, музика и сиграше оро. И заврши приказката тука. Изиграа свадба, брат. Весело, брат. И додека народ се буташе со кордоните полиција, имаш оваа позиција и гледаш. Добро де тоа е. Аха. Добро.
Ова е... Ма така зој, еве, се гледам сега касни младцу екранов исто. Чекај, и само фичо пушти му камера. Има строго со средниот прст. А види како да ти кажам, управо си. Јеби го. Јеби го. Па ќе ти кажам, очигледно дека пропуштивме многу работи како опозиција. Сега ја не сум, нели, опозицијата пропушти многу работи што можеше да ги искористи, можеби да го побрза, да го забрза паѓањето на оваа влада, која што сега да бидеме реални, е најлошата влада во историјата на Македонија. Да. Нема полоша влада. Сме имале ние лоши влади, не дека не сме имале. Ако се нелошата влада, ако не можеш да ја смениш, тоа да. Што те прави тоа? И очигледно е дека па тоа те прави неспособен. Или колаборационист. Или играч. Да. Значи ако си неспособен, тогаш треба си одиш. Ако си играч, тогаш ќе останеш уште подолго од што другите сакаат, нели, да си заминаш. Натали се ме корегира и вика дека да те потсетам, а и да ти поставам едно прашање. Ти си прв пријавен за единицата Лавови. Прв меѓу пријавени. Играњето бевме со... Уформирањето прв си на список, сега ми пишува напред. А... И мислиш ти дека тоа ти е некаков товар, некаква кочница у животот? Тоа, зборам, поради тоа да имаш одредени препреки... Јас, Мечка, утре, не дај Боже, с краја да е, да треба да се фати пушка да се брани Македонија, јас би го направил истото. Немам дилема. Иако сакам да се оцелам од државава, затоа што мислам дека нема миднина овде, односно дека моите деца ќе останат заглавени исто како и јас и ќе бидат на мета на партиски медиокритети и на ред други медиокритети како годи да се. Меѓутоа утре би го направил повторно истото. Така сме воспитани. Да. Едноставно ние југословените, македонци, што бевме нели родени како југословени, нас не учеа дека за државата треба да се даде све. Ако сум можел ја на Југославија, земја која не постои, да и се заколнам дека ќе го дадам животот да ја одбранам, за Македонија тоа беше немаше потреба не да се колнеме, така? Да. Тоа и го направивме. Ние бевме уште во формирањето на тие лавови со Горан, покојни му е Бог да го прости, по Битола, по Охрид, која се организираа тие луѓе кои сакаат, така да во зародиш на идејата сум на таа единица и до последен ден буквално бев со нив. Мене Горан ми забрануваше да одам таму. Ја во тоа време водев и Лото на Тутун Промет на македонска телевизија. Јас сум единствената мушка Лото девојка. Поубав си од Маријана, вака се ожива кога те гледам. Тогаш водев со Весна Додевска. Помалце пластика има. Со Весна Додевска водев. Весна Додевска, не знам да ја памтите, една од најубавите манекенки за мене овдека во Македонија. Као италијанска глумица, као, не знам, нема врска. И морав да работам, нели, тоа да го правам, не ми даваше. Имам една акција со лавовите, тоа е полуакција, кога на патот тетово гостивар ги киднапираа последните 7 киднапирани, меѓу кои што беше еден лав. Ние бевме во нивите на автопатот тетово гостивар, тука селото, не знам никако се вика, тоа го изумив. Чекавме до 5 саат, са вали 4.5. Да ги пуштат луѓето, мислам у 4.5 бевме спремни да тргнеме у селото, у 5, не, за 5 ги пуштија луѓето, ги ослободија и тоа ми е некоја полуакција што сум ја имал со лавовите. И 2 недели или 4 недели терен во Јагуновце. Ние у принцип и немавме некои борби, бар моја, нашата чета немаше борби, некои ние повеќе бевме за места што ќе се да се обезбеда, да се завземе територијата, чисто да бидеме браник за да не доаѓаат терористи, да. Пардон. Министри, бе. Простено. Простено да мала внимава от се. Да, нели, да прават зулум по селото. Тоа е мојата приказна со лавовите. Не го сметам тоа како некој петно, мислам дека тоа највеќе... Не дека ти го сметам. Ама ти го взимаат за злоите кочат. Не, тоа беше најмногу... Тоа најмногу кочеше во ВМРО ДПМН. Да, па кај си ги видел бранителите во ВМРО ДПМН? Си ги видел некаде? На позиција? Не, сега, кога се гласаше... Уште во тоа време, значи после 2002 година, еден висок функционер на ВМРО ДПМН има кажано еден бранител не сакам да видам во партија. Одесено ние подобните што му одговараа на него. Значи старото раководство зборено. Забрани да се влага ако си бранител во партија во ВМРО ДПМН. И нормално се да можат да шуруваат со командантите од УЧК и од она, да бидат најбојни другари, побратими. И што све не, и бидна, не е дека не бидна.
Нивните команданти си ја водат државава 20 години. Нашите команданти се или убиени, или избркани, или се маргинализирани, ги нема, никаде не постојат. Што е лош показател, што значи да бидеш бранител во Македонија и како ќе завршиш. А денес како ги третира ова раководство Уставо бранителите? Ова раководство за Уставо бранителите... Тоа се пак последните бранители на Македонија. Да, што раководството на ВМРО ДПМН не сака да ги спомне. Може би и чесна исклучоците кои што имаме јуниф луѓе што даваат на некои од семејствата на одредени. Лично помагаат. Лично помагаат, секоја чест за нив и им се восхитувам за тоа. Ја не сум во можност. Предходното раководство на ВМРО ДПМН имало индивидуалци кои што помагале и издвојувале и ги почитувале бранителите од 2001. Ама индивидуализмот во партијата не значи организацијата. Организацијата колективно надвладува таму и тоа е тоа што се гледа. На крајот на крајот да не гарантираш ако не е така. Значи сега мислам се бил извршен комитет и беше висок функционер на партијата. Демантираме ако не е така, бидејќи тука неколку пати сме збореле дека во ставот за уставобранителите моментално во ВМРО ДПМН е дека цитирам, тие ја заебаа работата. Да, они и штетат на партија. И штетат на некој начин ќе носат негативни поени. Да. Боже сладки. Тоа става во ВМРО ДПМН. Па мислам на трешниот интервју. Види, тој не е јавен никаде, меѓутоа се избегнува таа тема, се избегнува, се кријат они како змија нозе, значи не се спомнуваат тие луѓе, никаде нема тема. Пак ќе ти кажам, на тој извршен мене најмногу ми сметаше тоа што кога ќе дојде и кажуваат дека според некои нивни ќе ми извинеш ебани анкети. Да, да. Проблемот за името е на четврто место. Да, тоа го убедуваа цело членство. Да, не, тоа е апсолутно идиотизам кој што не го купи никога. Цело членство го убедуваа се да, точно. Било и се убедуваа на младите. Да, така е. Проблем што не постои во светот, брат, го нема ни една земја, да. Тоа е нормална работа. Да. Значи тоа не се гледа како проблем, па младите се за тоа да шетаат, бе, тоа нема иселување во возможни услови ќе остане. Да, добро, треба стратегија, направиш да ги вратиш. Да ги вратиш назад, меѓутоа дека оние млади дека ќе шетаат, дека ќе бара подобро место под сонцето, тоа нигде во светот не го гледаат како проблем. И после се појави една шокантна анкета на МКДМК во која што 60% од македонците утре би излегле од НАТО да се врати името. Да. Мислам... И сега, кажи ми која анкета е точна. Е, ајде, пази, ова, одеја, дека би излегле од НАТО, само да се врати името, ја у таа верувам. Одеа по обштински комитети, членови на извршен, по обштински комитети одеа и ги убедува луѓето со таа анкета, четврта, дека прашањето за името е било четврто согласно анкети, демек не се, да. Неколку пати дури имам, кажам дека јас со тие луѓе со кои што комуницирам, а комуницирам со различни луѓе, од академски образовани до необразовани луѓе. Малте не 90% од нив вика дека името е најголемиот проблем и дека тоа е нешто што најмногу ги боли. Се друго се оправа. Економијата ќе прогласиме банкрот, ќе се оправиме. Образованието ќе донесеме нов систем, ќе го промениме. Здравството се ќе промениме, ќе донесеме нови закони, ќе ги смалиме законите, бидејќи што се повеќе закони, толку е полуда империјата, не дури толку е незиниот крај поблизу. Ама ова со името, ова ќе остане проблем на следните генерации. Ние сега нашите деца си ги вративме пред 45-та. Да. Нашите деца ги вратиме пред 45. Времето на Бугарската екзархија. Пред 45-та, буквално, значи, ете, тоа е три коси црти, немаш име, некоја кратенка имаш и, мислам... Од гледачите има коментар... Но Пилинден вели, братучет на Бранко, тога што слободивме Шанац. За акцијата. А, Саше, мислам дека се викаше Лав. Полицајски, припадник на полициски сили. Без разлика чиј братучет. Значи, тој беше македонец, не скрши рука и нога, Кобајаги да отиде на халкидики, не, како што направи 50% од полициските структури, да не беше полицијата, ќе изгубевме државата, иначе. Да. Значи, факат е тоа дека со незе одбранивме, ама многу од нивните симпатизери избегаа у Грчка да се сунчаат. Знаеш што сега да те прашам? Пошто го спомна името и тоа го наметнуваш може би како најгодлив проблем. Мислиш ли дека ВМРО ја изгуби на некој начин идеолошката подлога која се изгуби името. Знаеш, она едноставно изгуби суштината на своје постоење, затоа што во името, за самото име на партијата стои за национално единство. Да. Не, како? Зашто? Што понатаму? Ме разбираш, може и овие луѓе се више изгубени, не знаеш што понатаму. Па национално единство сигурно не може да биде завиткано у толку метафори, нејасноти, неконкретни работи. Да. Тоа се прави многу јасно и конкретно, така? Националното единство за мене е борба. Ние во борба се обединуваме.
Така, нели како беше тоа? Тагата не собира, болката не обединува. Да. Е сега ние во та никој не повика на борба. Ние немаме борба од другава страна. Имаме очигледно атак. Не напаѓа структурата која што владее со државава и треба да ни гарантира добар живот, она не уствари не напаѓа. Да. Цело време не труе, не поништува, не маргинализира. Нашата надворешна политика треба да соодветствува со нашите национални интереси. Тоа е нели мотото на скоро сите големи држави што ги има. Логиката ви а внатрешната политика пак треба нели да биде нешто економски изграден, да. Систем, образовен, култура, традиција. И сега они ја не сум видел во нашата надворешна, па дури ни во внатрешна политика дека нашите политики се базираат на нашите национални интереси во иднина, какви ќе бидат да се заштитиме себе си, да останеме како идентитет македонски, да развиваме македонската култура, да не бидеме ново бугари или не знам да ни се одземе дел од територијата. Нема борба. Кога нема борба, нема обединување. Според мене тоа е најголемата грешка, ние не понудивме борба, борбата е млака, борбата е никаква, оставена е на индивидуални, секој за сам за себе да е во својот домен, ја во мојата, во културата, ти во твојата, во новинарството, нели? Тоа никој не може да ти го одземе. Меѓутоа да се собере таа сила на едно место, тоа е обединувањето и тогаш најверојатно ќе падне тиранина. И сега заради овие младеќи кои што ги тераме вечерва, заради овие ставови и ова се ситуации кои што сме ги доживеале, кои што сме ги виделе прва рака или сме ги слушнале прва рака, не се работи кои што нас некој да ги прераскажал, па ние сега ги прераскажуваме. Ово ми се случило на мене, јас сум слушнал, мене ми кажале, Милош слушнал, видел, ти си бил присутен на некој одлуки. И сега заради тоа што го дискутираме ова, веројатно ќе бидеш прогласен од мегафоните на Христијан, од Миленко, од не знам таму кој се ти е... Свиненко, Лименко. Да. Лименко е. Свиненко, Лименковски. Може и Лименко Дебелков. Може, ама Свиненковски можам, инсистирам на тоа. Бар, знаеш га, тоа е руско описно презиме. Свиненко. Тоа е нешто како Швајнштајнгер. Миодрак Мицев, покојни професор, ми беше по психологија, психопатологија и психоанализа. И викаше, децо, многу ги сакам руските класици, и они ми кажат, имаат убави имења. Ја, например, вика, која би бил Миодрак се викам, многу глупо вика селјачко име, Миодрак, али би сакал да се викам Мики. Еве вика, и да имам презиме Дебелокуров. Описно. Вика, тоа многу вика, ер суштината на руските имиња ташно дава некоја твоја карактеристика, ке ти ја вметне во името, и следниот час доаѓа и вика, децо би додал уште едно трето име на тоа Дебелокуров, Долгојепцов. Затоа инсистирам на Свиненко. Веќе ме прогласи, а имам муабет и као, еј, ти се дружиш уште со Тони, Тони збори против председателот, против ова председателот. Тони, кога тој што збори сега, дека јас сум го напаѓал председател, го пљукал Христијан Мицковски, на почетокот кога стана председател, јас бев од оние што идеше по штабови и беше спремен со рмпали и да се тепаме, и да го браниме, и тогаш го негира, тогаш највише го негира. Затоа што импресиите од предходниот председател кај нас долго време треба да се истиснат, нели? А предходниот председател постави јаки импресии, да, веш мајка, да, ефтено, нака, и стварно требаше тоа да се истисне дугачко време и сите го бара него во него го гледа, нема ништо слично. И не успеа да го истиснат. И... Уште е најомилен, најпопуларен политичар во Македонија. Да, види, криво седи, право збори, он е уште, Тито има 2,5% на анкети, па што дали да правиме муаве. Така, утре да се кандидираш со име Јосип Броз Тито, имаш 2,5% гласачко тело во Македонија. Види, знаеш што вика? Коментар само рано на вопрочето на Тони. Саш Сибиновски вели ме утепа сеа, јас сум Малокуров, мило ми е. Сашо Сибиновски. Кој признава Санчин со добро? Санчин плюс, само топла вода, брат, само топла вода, ништо друго. И овај, како се... И не се споредуј, брат, не застане до црните. Не, не, никако, никако. Ке видиме сега, ми беше овај да проласени за предавници, ние нешто сме... Ако нема врска, јас сум го бранил човек многу и сум велел дека е... Сум велел дека е тоа... Нели, после подолго време ВМРО има даскал на чело на ова. Ти ли го нафура на таа шево? Ти ли не заеба? Ти ли го нафура на тоа дека е даскал у пичку? Не, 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 не
окей. И нас ни се лютеше, нели символично. Нас ни се лютеше и ни се воеше по телефон да ни ургира зашто на пасија сме му викале дека е професор, бидејќи он бил професор. Си го влезе со овој филм, брат. Него ќе го вика на класниот. Ева, за да не се люди, ќе го вика на класниот, а Димче ќе го вика на профа. Мислам дека пак ќе се люди. Најдобре Димче да не го викаме профа. Да. Ајде си го викаме ние Диме, профа, па што биде, нека биде. Се е сигурно сигурно. Така да, ти викам, нема врска, нека ме викаат предавник, ја знам што сум направил, што сум заложил. Пак и ти кажам, мојата кариера изработена од надвор, изволте на располагање, дечки, можете да ја... Основа вас брзо и гарите и за Македонија, не е прв пат, не е прв пат, ова е прв што втор пат ние да се собереме на, на едно место вака, бидејќи идејата и моја и твоја и на некои други луѓе кои што нели се тука, е бескомпромисна борба за, за Македонија, за нашата, нашиот национален интерес. И имам чувство дека секогаш кога треба нешто да се случи или кога секогаш кога, кога е оваа држава е најпотребна. Е нападната од предавници и од колаборационисти на предавниците како што е тоа сега случај, пак се наоѓаме ние неколку луѓе кои што сме гласни, сме. Тоа не сме сменила, значи љубовта. Да. Ние можеме да останеме дури на други страни. Да. Идеолошки. И што е во ред? Меѓутоа, идејата за Македонија е тоа што би требало да не поврзе сите, така? Да. Имаме такви случаи меѓу луѓе. За, еве, се наоѓа човек и од другата страна кој што знае дека ова не е добро за Македонија. И со тој човек сигурно дека ќе се состанеш. А ние сме па више испраксирани, односно се изнагледавме во овие 30 години. Но, мислам пак, до ваков амбис не сме дошле одамна и дека ова е некое враќање назад кое навистина и следните генерации многу ќе ги кошта. Децата ги уназадивме, а и нашто се уназадивме, што останавме молчеливи на многу работи на кои што требаше да дигнеме глава, да се исправиме, да се собереме на улица, без никој да не повика, без никој да објави нигде, без никој никаков лидер, мидер, не знам што и да е, каков сака нека е, не требаше, ние сами требаше свеста. Мислев дека ни се разбуди тоа во овие 30, посебно во последните десетина години владењето на она време на Никола Груевски, на тоа ВМРО ДПМН. И на него поредко треба да го спомнуваме, пошто не е омилена личност, нели? И оние што го спомнуваат, забранети ме влезат таму на некои места. Мислам дека сме го развили тоа чувство на државност, на припадност, меѓутоа, испадна дека нешто недостасува тука. Види, мене ме чудоневидува еден феномен, нели секогаш уметниците се авангардата, со некои што се предводници у борбата за права, за да, ама многу малку тони твои колеги излегува на улиците рамо до рамо. Излегува, види, излегува. Ушарената револуција. Ушарената, да. Може не беше поквалитетниот дел, ама добро, ама излегува, да. Излегува. Има многу од нив, па не. Шуто и рогата, јеби. Така. Али има и многу колеги кои што да, немаат завземено став, некако у ракавици пишуваат, коментираат. Не чинима добре. А, види, не е моје да се мешам, знаеш, да. Како не е твое да се мешаш, мислам. Пази, нема, вика, не се бавиш, зошто се бавиш со политика? Зошто да не се бавам со политика? Кога во политиката постојат министерства кои ги опфаќаат сите сегменти во животот, така? Во општествениот живот. Што значи дека политиката раководи со животот и таму на Министерство за култура или Министерство за здравство фукаат политичар. Углавном тоа е политичар, не е тоа. И да не си бил ке станеш. И да не си бил ке станеш, значи он више нема професионални намери или не знам да спроведува агенда, него он фура политичка агенда така како што ќе му наредат од политичката партија, од централата. Зошто тогаш јас да не се занимавам со политика кога она ми е наметната, нели? На крајот на криштата, како беше она, можеби и грешам, политички и политично. Политички ако си идеолошки, нели, определено, да. Политично ако разликуваш добро од лошо. Значи да правиш разлика од ова ми се допаѓа, ова не ми се допаѓа, тоа е веќе значи нешто политично, не мора да значи тоа ќе ти е натера во одлуката, ќе ти помогне во одлуката ако гласаш утре, така? Да. Без да припаѓаш на ниту една политичка опција. И ја мислам дека треба да се занимаваме што повеќе со политика, на крајот на крајштата за да ги стиснеме медиокритетите од политиката, да ги фрлиме на буниште и да дојдат таму квалитетни деца, нови генерации, твоја, не знам, следната на мојот син, на други деца, да дојдат да заменат нешто малце повише, етика, морал, да дигнеме честност, професионализам.
Барем... Па, логиката вели ако паметните луѓе не се занимаваат со нешто, некој, некој друг ќе попуни простор. Некој ќе попуни простори, да. А очигледно дека кај нас... И пак ја, она многу ме нервира. Глумец, ти си уметник, као нема зашто. Чекај, Владимир Назор, што беше? Така е. А Кочо Рацин, што беше? Така. И ред други сега, да не избориме, што били уметници, учители, писатели, писатели било што друго. Значи, они се земале пушка, се бореле, се занимавале со политика, ја бранале својата држава, апсолутно нема поделба. Ти си ова, да. Смееш, не смееш да се занимаваш. Има даден момент која државата и требаш и треба да бидеш у први така редове. Е, тоа така е, ти не мораш да бидеш у секоја кампања политичка, да учествуваш, тоа си више лукративец, нели, кој што само сака пари да ќари, да ти има у секој спот, у ово, она, ама тоа се продаваш као најверојатно професионалец повеќето. Кај нас, мислам, види, јас заради мојата политичка припадност ме маргинализирале, ми го поништувале талентот, целата работа, целиот багаж што сум го завршил позади себе, што го имам, тој е реален, ја не сум, тој сам се створил, нели, од мојата професија, ти го поништува, ништо не ти вреди, и дури ти кажува, многу те сакав, дур не, застана на страната на ВМРО. И многу беше талентиран. Сега више нити те сакам, нити си талентиран. Значи, кај нас, ете, тоа е некој репер, за жал, тоа е, меѓутоа, од образованието ни е све. Нема дилема. Прашање кое што пресам, ако ме замисли, не можам да го најдам точниот одговор, а прашањето е, а ако Даскалот беше од Москва, како ќе се презиваш? А мојот Даскал, овој професорот? Да. Па он тоа ти викам, он за русите... Не, овој спориме за политичкиот Даскал. А, политичкиот. Треба време да смислам. Ден, тоа ти е колега од Лавови, иначе, вели, веројатно ќе се викаше Држи Куро. Па има и тука нешто Тртигазов. Па добро, има Празносламов. Бога ми Празносламов, брат. Тоа ли уште едно прашање во политика? Политика и мислам дека оптеретив ме превише. Со политика има... Не, не, не. Може му така ми викаше овој професорот. Тепајте ке издржам, ми викаш. Уште едно прашање. Беше многу резигниран по локалните избори во Куманово. По локалните избори каде што ти беше кандидат за градоначалник на Куманово. Резигниран беше. Искоментира во неколку наврати дека се чувствуваш предаден. Што се случи на тие локални избори? Што се случи во кампањата? И зашто мислиш дека си предаден? Состанок на Обшински комитет во Куманово после локалните избори се појавува раководството на партијата таму на состанокот и се дава изјава дека Максим Димитриевски е нивни проект на кој што он работел година и пол. Кој е? Кој е тој он? Некој. А Христијан работи? Не знам. Некој. И тоа ми е најголемиот доказ. Јас предходно имав многу показатели кои ми покажаа, например, во кампањата, ниту еден мој спот не се емитуваше никаде на една телевизија. ОИШ, Обштински изборен штаб, не се формираше до крајот на кампањата. Луѓето во Куманово, организацијата е поделена, распадната, оставена на милост и немилост на Социјалдемократскиот сојуз, кој што таму е 30 години газда апсолутен на градот. Значи, влада е со све, со сите мишени, заедно со неговите албански коалициони партнери, кои што му се 30 години назад, нели предходно едни, после 20 на година веќе дуја тоа. И многу недоследности во решавањето на проблемите унутра, тајни средби за кои што отпосле дознав дека се случувале помеѓу некои функционери под председатели на партијата заедно со Максим Димитриевски. И дури самиот Максим Димитриевски во една прилика ми кажа: сега ќе ми извиниш, Максиме, за ова, ама вистината е таа. Као да, кога ќе завршат изборите, ќе ти кажам кој те ребраше, кој те работеше. Не ми кажа се уште, затоа што ја не сакам да го знам тоа. И не бев резигниран, а јас закачив херпес зостар после изборите, кој таа моја лудост, пошто кога ќе ме предаде некој, на крв гледам. Да. Не можам другаче да гледам и највише се мразев себе си во тој период, што дозволив да бидам така изигран и фатив херпес на нервните завршетоци, кој што е живото загрозувачки. А од таа нервоза, од тој секлет внатре што сакаше, бидејќи моите намери беа искрени за Куманово. Сакав да победи ВМРО ДПМНЕ во Куманово после 30 години и од тој мој град во кој што сум роден, кај што ги имам најубавите
спомени кој што сега е претворено дупкетина, тешка. Е, да, она барбери зградата. Та не ја простувам. На, не, мислам, што све нема таму, да отидеме да прошетаме, можете да анкета, какви олупини у средна град има, што све нема тој град. Мислам, не ќе ни да зборам сега. И стално им кажував, ја не сакам да правам кариера, не сакам да станам познат по тоа што ќе бидам градоначалник на Куманово. Јас сакам да направиме нешто за тој град, да го вратиме тој некој сјај, да почнеме, да поставиме некој репер, па следните што ќе дојдат, нели? И најбитно ми е да го оправдаме, да оправдаме довербата на граѓаните, за прв пат да добиеме мандат, за да го најавиме и вториот. Да, за да го најавиме и вториот. Честни, по-честни намери, се, мислам, бе викнат, сакаш ли да бидеш кандидат на Куманово? Викам, што ја на Куманово, човече, 30 години живеам во Скопје, мислам. Лична карта имам Кумановска. Имав до пред година дена, до пред 6 месеци и редовно гласам во Куманово, 30 години. Mm-hmm. Сите ВМРовски кандидати за градоначалници и... Си ги гласал? Јас сум ги гласал во Куманово. И нормално, окей, тоа некако останало, викам, имам медер, еве, лична карта уште. Викам, ама знаеш каков е таму теренот, таму редовно губиме. Не, сега е поинако, они се нели скарани, вам таму. По ствари, јас сум бил игран од самиот старт. Извини. Јас сум бил игран најверојатно од самиот старт. Мојата намера, пак ќе ти кажам, беше честна, искрена, да помогнеме ВМРО да добие. Да, човек кога е честен, да добие... не ги гледа задните. Не, немав никакви ни лукративни намери, ни ништо, ни ти гледав нешто. На крајот на криштата редовно ги убедував луѓето дека не. Не се бориме јас да го водам градов, него партијата да покаже како може и што може да направи за тој град после 30 години. Меѓутоа, тоа беше злоупотребено, изиграно, предадено, тоа однапред договорено. Најверојатно некаде уште во првиот круг за Максим се потрошени некаде 9 до 10 илјади ВМРовски гласови. Во првиот... Сакаш да кажеш дека уште во прв круг има директива да гласат ВМРовците за Максим? Е, да. Уште во прв круг? Уште во прв круг, да. И некаде 9 до 10 000 се отидени на Максим, а 3 до 4 000 се отидени на Оливер. Луѓето таму се оставени без раководство. Очигледно ВМРО-ДПМН во Куманово е монета за подкусурување. Една легенда вели дека еден предходен кандидат за градоначалник Зоран Георгиевски, почитуваниот доктор Зоки, дека е продаден, он малтене и ќе победеше. Да. Имаше победа во прв круг, историска победа на ВМРО-ДПМН во прв круг, што значи дека на Кумановци има доста од СДС, нели? А го легендата вели дека е продаден за Шамницеви, за некоја фабрика таму, алаш вериш, нати го дај него. После он беше пратеник, меѓутоа, знаеш, друго е тоа, тоа е компромис, некој компромис кој што не носи никакви бенефити. Нешто што од што партијата би можела да добие кредити за воиднина да покаже ново лице таму, нели, да добие доверба од Куманов. Ова со мене најверојатно бев и кебана, ти викам, која што и дозволив заради тој човек, заради председателот на ВМРО-ДПМН, на кого што му верував максимално. 30 години во Куманово се враќам како победник. Нели? Дете од Бана Утрло, кое што успеало, дошло во големиот град, ги се облекло опинците, облекло кондури, и од тоа што кондурите редовно се враќа во градот, нели? За и тој град да го пограѓаниме уште повеќе, се враќав како победник, како бренд на тој град, првпат заради него се враќам како лузер таму во Куманово, но добро, тоа е школа. Кое што имаше некој конкретен... си го платив нервно, абсолютно. Имаше некои конкретни сопки ситуации кои што еве, си спремен да ги кажеш? Овиш нема, ти обштински изборен штаб која нема да формираш, ти немаш избори. Значи, тоа е како да немаме редакција, а да го правиме Infomax. Не може, така. Без план, што ќе правиме следно, како ќе биде следно. Пола председатели на местни комитети не постоја фиктивни, измислени, ги нема луѓето. Он не знае дека е председател. Мене ме шета, а тој председателот на обштински, тој овој претеников што има е, Бране Петрушевски. Те, како... Значи ме шета шепо... Видо дете, нема кој да губи. Абе си се заслужуваат, бе, од прв до последен таму. Само со такви треба да иде он, и само на такви треба да им верува, и со таквите многу далеко ќе стигне. Тоа, мислам, како да ти кажам, ме шеташе, на крај го сватив што ми прави. Ме шета по... ми одредуваа да идам, нели, по населби се. Дели ми се, а идаме у населбата. Ме пушташе у улици каде што со години не живеат луѓе, односно се селени, гастарбајтери. И кандидатот за градоначалник чука на празна врата. Од 30 куќи, две куќи поминувам.
После сватив, нели, дека тоа е намерно, дека е шупчење, дека е педерски, лепо е, али е мало педерски. Да, да. И ред други, ти викам, нема председатели на местни комитети, нема инфраструктура, нема ваму, он, како да ти кажа, Мојшот него направи малце лукративно човекот си работи за себе, да се промовира, си ја гледа својата пратеничка функција повише. Седеше вака до тебе? У кампањата, да, по вака. Кампањата он повише си да. Го, следниот мандат си го промовираше за пратеник, најверојатно. А пак ќе ти кажам, интересно беше која ми понуди, тоа ми покажа едни стари анкети на кои што беа од парламентарни избори. На кои што ја сум котирал високо, а не сум на парламентарната листа. Јас му викаш на Стефче. И Стефче дуго го жеше тоа Стефче Екимовски. Викаше на Стефче Екимовски пред локални избори, му викаше види Стефче дај да најдеме некој добар кандидат за градоначалник у Карпош. Па после му кажеше кој може да биде тој. А кој може да биде тој, бе, мај? Стефче Екимовски да му го кажеш тоа 4 пати тепа таму, 2 пати не, сам. Не, ама ја мислам, он не треба да бара. Он пошто е научник, треба си ги направи кандидат. Седна да си го изработи работилница, овој ќе биде кандидат. Само да проверим пред статиката. Мехатроника. Пази. Му покажуваше анкети, кај што Стефче Екимовски имал наводно 1%, 1,5%. За после тоа ние да ги направиме, правевме ние анкета, правеше Клеко анкета, на кој што човекот имаше рейтинг кој што, водечки. 100-0. 100-0. И се една друга работа сега. А истото отприлика му го рекол и на Коца за Скопје. Чека. Па предпоставам дека истото и на Коце. Коце, дај ме некој добар кандидат за Скопје. Пошто, види, за Скопје, момент... Знаеш нешто што не знаем. Не знам, стварно. Вака сега си правам нели поврзувања, викам, сигурно и на човекот му рекол. Во емисија вика, како вика тогаш, вика, требаше да му речам, а да најдеме ние некој лидер за опозиција боља да предложиш. Ама джаве поминало. Не. Па добро, никад не казвам. Анкетата за... Не сум сакал да го зборам, да не биде овакво, ама, а кога се правеше победничката кампања и реализацијата на таа победничка кампања, бевме ние, нашата ги беа правеше. Од сценарија, спотови, кампањи, не е битно. Ние целата ја направивме, осмисливме и ја снимивме. Кога требаше за тебе да се прави кампања, нели, кога рековме, добро, овие ќе ги правиме, што ќе ги правиме, дај викам, збориме таму, што правиме со Шанац. Нели има шанси, има висок рейтинг овона, да нели. Не реко, рече Тони сам ке си тера таму нема потреба да се мешате. Остати го Тони. Тони е добар дечко, Тони е за икебан. Направив ја свои реклами. Таму една секунда не сум емитува никаде, на ниеден, дури не на локалните у Кумана. Не те пушта. Не. Има еден феномен секогаш кога големи партии се 6 пота некаде снимив и тоа ама джаве. Ке се помириса дека една лапаја, обично им оставаат 2-3 општини кои што можат да живуркаат. Нели, со ВМРО предходно ситуацијата беше Карпош и Куманово. Да. Значи, сега веројатно пак сака да им го остават Карпош. Најстрашно беше што Карпош не можат ни да го земат, реално. не можат без Стефче, да? Не можат. Без Стефче, мислам дека тоа потешко киде. Не знам колку време ќе треба да помина, а пази го мојот късмет. Ја у Куманово живеам до 21 година, се селам у Скопје, прв пат вадам лична карта у Скопје, у која населба, што мислиш? Карпош. Абе ти комуњар да не си скриен. Не, лузер. Роден лузер. Ја, е сега, знаеш кај ќе ми биде следната кандидатура, така? Градоначалник на Београд. Не, бе, на Карпош. И пак така, исто. За да, мене најчудно ми беше у Куманово, у Карпош не знам, ти викам, у Куманово знам дека можеа да го земат. Значи, буквално може да го земат, меѓутоа Куманово е некоја монета за подкусурување, која што не знам како ја третираат, не знам дали се исплашени да го преземат тој град. И таму реално сега, ако некојаш имаше шанси ВМРО да победи, тоа беше на овие локални избори. И мислам дека нема, редко ќе се повтори. Најстрашното ми беше што они сакаа со Максим Димитриевски да го рушат СДС.
Што е, мислам... Максо, тага ќе ги за... Само да, да, да. Тага ќе ги за... Ама више им го има он, само ајам, да се ни свести. Они не знаат. Само што е он малокуров, па, знаеш, треба да им кажа, да им најави... Само главата е сега влезен. Да им најави, внатре ли е, внатре? Ще не кажа порано. Да викам. Така да, мислам, тоа ми беше страшното, што они тоа дуваат у иста тиква, нели? Тоа е една иста воденица, колку и да се, да се разликуваат, тие ќе се спојат, кога, да, колку и да се раздвојуваат. И викам, зошто ние да не го победиме СДС со наши сили на место? И сега Максиме, победникот на ВМРО ДПМНЕ во Кумано, и тоа го има кажано исто лидерот. Дека Максим Димитриевски е нашиот победник во Куманово. Јако е тоа, е тоа што тоа е ВМРО кој ја не го разбирам. Значи тоа е Максим Наверно. Димитриевски кој што не гајаше у собрание со Столчиње. Да, да. Ги тепаш уста обранителите. Да. И тоа е единина, ајде да не кажам што. Што направив у собрание? Не, ништо не. Ништо не направивме ние. Ние снимавме. Ја бев, ја само да го прашам. Само да прашам. Бев у прилеп. Не беше. Да бев на 20, не, ја бев у Београд на 27-ми. Иначе да не, да не бев у Београд, сигурно сега ќе бев у Прилеп, у Шутка негде, кај што се разместени колеги, браќава. Да. Или Амнести? Па, не знам. Ама не си ти тој среќа. Тешко, тешко ја таа. Види, мене ме суделе, ВМРО ДПМНЕ ме судел два пути, СДС ме осудува, нема кој. Тие се, да, тие се, другите нема кој. Уште дојде. Уште дојде да те помнам. За 27-ми јас ќе добиев доживотна. Нема, ама ќе бев еден сен. Е, сега, околу 27 април, ти, да речем од оваа авангарда, што ја споменја Милош, од македонската авангарда, тоа сте вие претежно уметниците. Уметниците и интелектуалата. Сличен став на твојот, ама драстично по како да кажам, повлечен, има Игор Дурловски. Да, он се повлече од пратеничката функција. Заради непринципијални политики на ВМРО ДПМНЕ. Знаеш што мислам тогаш дека скрши часа за барата? Она како изгледаше, он ја подржа на првична декларација во собранието која што ја поднесе Левица, поднос на односите со Бугарија. И он ја подржа, мислам дека имаше тогаш голем притисок, се надевам дека ќе дојде туку студиот и ќе подобјасне малце, ама таа се таа линија. Добро, он се повлече од пратеничката функција, меѓутоа мислам дека е уште советник за нешто. Не. Мислам дека не. Се повлече не. Човекот скоро. Значи, сега да кажам, луѓето кои што беа авангарда во ВМРО ДПМНЕ, вие кои што бевте предводници, што викаш предходница, на ВМРОвската идеологија, ти си предаден, он се повлече. Кој останува во ВМРО ДПМНЕ? Види, на времето имаш еден Шгиш, ако го памтиш. И него го изгубија. Севрджанот. Да. Па он беше бенчмарк на ВМРО ДПМНЕ, да. Односно препознатлив човек на ВМРО ДПМНЕ. Успеа... Да, бе, за ВМРО вика тие со косите и брадите. Да. Успеа да го разочарат до толку да пее за Европска Македонија човекот, најверојатно. Ама тоа ти Гиш не си го видел на митинзи. Така? Да. А од друга страна ќе имаш на митинзи некои луѓе кои што завчера се приклучиле на партијата, односно извадиле, не знам, членски книжки пред година две. И, три. Или имаат продукција. Да, или имаат продукција. Продукција има, да. Најверојатно тие такви луѓе се тие неконтролибилните, што не можеш да ги владееш, не можеш да ги контролираш, не можеш да даде изјава која ќе му ја наредиш, ќе му истетовираш или во мозокот па да ја повторува да ја мантра, него тоа има своје размислување, ќе се побуни, ќе се спротистави на... Да, ма, тоа е авангарда по дефиниција. Па тоа е предходница, ти мораш да водиш напред со нови идеи, мислам, мораш да го разбиеш, како се вика, она, сивилото, да не се утопиш во масата, да бидеш тој што ќе предводи, што ќе дава пример за тоа. Така да, мислам дека тие луѓе се тргнати, што некој по лична работа, што по наредба од повеќето од нив исто се тргнати, да не се ангажираат. Немаш ти некои сега препознатливи ликови во ВМРО ДПМНЕ кои што, нели, таласаат многу. Полека ги собира овие луѓе кои до вчера беа, повеќе ги има шарени револуционери во ВМРО за скоро време, отколку оние што се со години наназад тука и се. Па не почнаа да го рециклираат Милчин, да. Да. Па... Такви ликови, Милчин стана војвода, Геровски. Да. Ја просто не можам да си поверувам тоа дека... Сафет Бишевац, Сафет Бишевац, така. Василјанска е сега најново е дека ќе има... Абе, види, мене... Кандидат на ВМРО ДПМНЕ за председател, кој што доаѓа од СД Самовска провиненција. Значи, збориме за човек кој што бил министер во владата на Бранко Црвенковски.
Значи за негова сопруга, поточно. Да. Дека ќе биде кандидат за председател на државата. Значи тоа е трагедија. Тоа значи не, да не се изгради утре. Каф, значи пази сега. Во ред е, ја немам ништо против актуелната градоначалничка на Скопје, мислам да не бедам погрешно разбран. Меѓутоа ВМРО-ДПМН да ми каже дека после колку години беше Коцев градоначалник, 8? 8 години. После 8 години ти не си изградил кадар да биде градоначалник на Скопје и да не можеш од своите редови да произведеш, да понудиш кандидат, тоа е нешто не е уредо со партијата. Не може за Скопје да немаш кандидат. Тоа значи дека немаш кандидат за премиер на Македонија. Тоа значи по мене. Оти малиот премиер на Македонија е градоначалникот на Скопје, така? Да. Мене тоа ми е многу чудно, зошто редовно ние за председател Борис Трајковски, мислам дека беше единствениот член на ВМРО да помене, така? Да. Ѓорѓи Иванов? Не. Не беше член на ВМРО да помене. Човекот беше левичар. На Сорос им го земавме. Да, им го земавме на Сорос. Исто Гордана Силјановска, мислам, да. Никогаш десничар, ни приближно, тама работа. На кампања велеше дека се срами, дека не ќе да биде идентификувана како ВМРО. Па, абсолютно, да. Та, во кампања јавно збориш. Да, на мене тој не зиме. Таму што и беше нешто асистент, така, еве, молам да не се појавувате со Гордана. Не, ни сакаме да се појавуваме, уживајте, па јас сум ВМРовец, викам. Тама работа што ви се појавува покрај неиза. Да, да. Чека, имаше таков мовет. Да, да, имаше таков мовет, да не се... Како се вика, околу тоа, Борис Трајковски, кандидатите за председатели и Ѓорги Иванов, по ситуацијата, најавив ја тука нешто околу Диво Населје, и секогаш таа струја левичарска, таа не е левичарска структура, таа е удбашка структура. Таа удбашка структура која што се гледа во ликовите на Соросоидиве и на таа банда, секогаш е истите тие се организатори на најголемите пиздари у држава. И не случайно го спомнувам тука Диво Населје во контекст на ова, што го кажа околу председателските кандидати, последниот кандидат на ВМРО-ДПМНЕ за председател. Ама тоа ќе биде друга емисија, да не навлагам од сега. Да, тоа е озбилна друга тема. Да, да. Инаку еве му дада руско презиме на Владко Ѓорчев, вели Владко Ѓорчев е таман за Прекукуров. Извини, Владче. Абе, он не има више, ама само треба транскрипција да направиме. Клати главов. Клати главов, значи за Само транскрипција треба се да направи. Да, да. Останаат тие такви. Вечни. Ја имам едно прашање, дали имаш... Од СНС книжка у Србија, затоа што само таму наоѓаш работа. Таму не гледаат политички, најверојатно. Неам членска од СНС. Но затоа имаат и продукција, имаат и филмови, имаат и серија. Абсолютно, и не гледаат дали е тоа Сергеј Трифунович кој е против власта или не знам. Драган Белогрлич, таму се гледа квалитетот најверојатно и по тоа ги ценат луѓето. Имаат систем, го копираат се она што го правеше Никола Груевски, нека ми извинат, тие што им смета имео, као, што го правеше кај нас 10-ти на години, они го копираат малтене тој систем, со тоа што уште повеќе бустираат и во културата и во економијата. Они се, мислам, дека економскиот джинов дека на Балканот, 9-10 милиарди у овој период се влезени у Србија, додека у Македонија, милиарда и 200 се влезени. Што ти покажува, нели, кој е третманот. Ве сега, очигледно дека и таму му се случува нешто слично, нели, што му се случуваше на Николов, дека, дека сакаат да го бутнат, односно овие... Не бираат средства. Неолибертардиве, што сака, што све им смета, буквално. И сигурно ќе дојде тоа. Редовно ме прашуваат луѓе каква е политичката ситуација кај вас, што мислите за политичката ситуација кај нас. И мојот одговор за таму е, дечки, супер, сигурно дека треба да се смени, лошо е некој да биде многу долги години на власт, ама внимавајте кој ќе ви дојде. Ама пре, најдете боли. Така е, внимавајте кој ќе ви дојде, оти ние кај нас беше битно само да го сменат човекот, а не гледа кој ќе дојде, и тука се зезнавме и гледате до која дереже стигнавме. Не верувам дека ќе го сменат брзо, бидејќи има огромна подршка од народот, таму не знам кој би бил начинот. Освен ако не земат да инструираат вакви немили настани како овие што беа, за да се подигне револтот кај народот, во тој случај мислам дека и он сам еве им понуди нешто сега у септември, најрано до септември избори.
Што му се случуваше на Никола Груевски? Пак им се извинаме, да обидеше се алергични на името. А гледа, да. Значи, со... Никола... Сакаш да кажеш дека имаш кришо, не? Имаме види, ја би ги пуштил, у режија. Груевски, како се вика, беше човекот кој што им беше трнул око само на неквалитетните, нели? На крајот на крајштата и... А најверојатно ти викам и овој ќе го сменат, што ќе им дојде, тоа ќе биде многу познак прашање. Знаеш, нешто се зачудив го гледав минатата недела Јужни ветар серијала, сега најновото да. Што им беше и се зачудив, ќе речам наши глумци, како наши глумци боље глуме од Ерик Робертс и Вилијам Болдуин. Значи ние имаме стварно квалитетен кадар. Поише ми се сеѓаше глума да знаеш она од сцена у сцена приметуваш дека нашите глумци подобро глумат од холивудски имиња. Па тоа од секогаш било и кога сме оделе Милошто театар на пример mm-hmm. надвор, порано многу шетавме на почетоците кога се осамосталивме како држава, стално ни се чудеа на енергијата. Тоа е најверојатно нешто што ние носиме балканци во дека mm-hmm. со себе некоја живост, некоја искреност во зборувањето, верување во тоа што го правиме, додека таму таа некоја ладност, таа стерилност западна, знаеш, не дава некој и они се повише у форма. Кај нас е повеќе суштината, да се стигне без разлика дали си убав, грд, каков и да е. Таму повеќе сакаат и малце да се сликаат и такви работи. Не е дека се они лоши глумци, меѓутоа по-стерилна е глумата, по-плакната некако. Она што е карактеристика на нас, балканците, е баш тој темперамент, таа енергија, таа живост. У очите да му се гледа дека го верува тоа што го игра. И стално заради тоа добивавме и награди. Буквално на таа енергија, може би нашите представи не беа естетски нај. Не разбираа ни еден еман збор, ама играта ги пленеше и добивавме награди и за глума, и за представи, за такви работи. И управо си, мислам, поценети сме. Страшна работа, мислам, ги гледаш, знаеш, од кадар у кадар ги гледаш. Да, да. Ја гледаш разликата, значи има... Има, тоа ти викам, кај ни играат за големи пари, кај нас се игра за без пари, ама се игра од душа и од срце. И, за... па, добро, кејф, да, тоа е збор. И сега има уште еден феномен. Кој што ние имаме стварно многу добри глумци и сме имали од секојаш и од секојаш било престиж да се влезе на факултетов за драмска уметност. Значи, да. Многу тешко се влегувало, имало, верувам и тамо може би некои врски и чуда, ама многу помалку од колку што имало на другите факултети, па, пошто да. Па тој се гледа, да. Ако не знаеш, нели да глумиш. Поентата ми беше како успеавме нашава култура да ја умре. И да станеме увознеси, само на странска и тоја култура. Па, погледни ги, сега мислам, за тоа се виновни, виновна е државата, нема систем, сигурно не ги бустира телевизиите да го прават тоа. Од друга страна, телевизиите сами што продуцираат до сега за 30-тина години? Ништо. Го поздравувам чинот. Да, трнале нешто направи. Секоја чест на колегите за режијата, немам пофални збора. Ни еден пофален збор, дилетантски, аматерски, wannabe Hollywood и ќорава кокошка ќе убоде зрно. Па ќе најдеш, нели, добро, стереве направено. Да. Не, мислам, не сакам да го олајавам режисерот, меѓутоа, тоа е евидентно, бе, во нашата професија, можам да кажувам дека сум плав, висок и убав. Ке дојдеш, ке ме видиш и се соочуваш со реалността. Дека така? Си само убав. И висок. Мисле, висок ќе кажеш, ама, ти па ептен искрен. Не можеш вистината да ја заобиколиш као менец. Тебе може да те рипнеме. Така да го поздравам чинот. Меѓутоа, што е тоа инцидент? Една ластовичка не прави пролет, така? Ние имаме Преспав, кој е најголем континуитет кај нас до сега, така? И само беше многу, и уште е, мислам дека. Уште е, и за тоа можам да коментирам, меѓутоа, супер е што постои, нели? Почетоците му беа многу дискутабилни. Да. Ситком беше на кој што не се смеевме. Да, нешто така беше да, чудно, малце да. Така беше аматерско. Меѓутоа, окей, сватија се. Порасно заедно со публика. Не, што треба? Да. Писатели добри, добро да напишат и глумците се тие. Нели, они тоа има работа. Направи си добар кастинг и имаш добри глумци, ама дај ги добрите глумци, дај им телефонски именик, немаш ништо, така? Да. Не се они толкави мајстори, да речеме, да направат такво нешто. И сега почнаа да прават добри сценарија, стварно убација нови ликови. Не ми се свиѓа агендата на серијата. А да, имаат агендата. Да промовира во друштвото некои работи кои што друштвото тешко ќе ги прифати. Тоа е агендата на тој серијал. Газдарицата е бугарка.
На хотелот. Да. Хотелот е Македонија, да не се зезаме. Да. Браќата се народот у Македонија. Има неопределени геови, има геви. Има еден што не знае дали е геј, има еден што стварно знае дека е геј, така. Значи едниот другиот брат е пијандура. Да. Од македонци. А газдата биебел мува у лед, значи сексуален манијак, така? Да. Тоа е нешто што, така. Па имаше албанец кој што им работеше таму, па отвори друг хотел, така? Адриан играше колегата, така? Да. Па дојде другиот албанец да биде нели на шангот, пошто тоа е миксот, тоа е агендата, значи ќе промовираме некои работи во друштвото, кои што друштвото тешко ќе ги прифати, само тоа не ми се допаѓа. Нема потреба да ми промовираш, оставиме јас да дознам за тие работи дали се добри и ќе осознам дали треба да ги воведам во друштвото или не треба да ги воведам, а дајте да се занимаваме со ситком, така? И тоа да биде само ситуација на комедии, да не промовираме ништо, да не праќаме никакви пораки. Значи, со агенда, проект не ми се допаѓа. Дај да смислиме проект кој што ќе се играме самите себе си, ќе биде некоја серија од животот што го живееме сега извлечена, нели, да не биде партизанско, турско, робска, да, да, не знам да се враќаме на назад во времето. Дај нешто современо, она што го прават, нели, овие Јужна Кореја, нивната кинематографија сега уподема, затоа што се бават со теми кои што они реално ги живеат, светот ги препознава и таму нема никакви пораки, никакви промовирања, никакви агенди. Она серијата се сеќавам кој дете ја гледав, знам дека беше се вртеше настани околу село во Долно Дупени у Преспа. Не можам да се сетам како се викаше. Да, да, со да. Сенко и Диме Илиев, нешто да, беше тоа. Да. Многу добра серија. Погрешно време? Така нешто. Така беше, нешто. Да. Значи првата епизода ја гледав, чумур брат. Светло нигде, мај сенки некој ова, она се изгубив. Втората ја гледав, отидов по антидепресиви апотека. Мислам, не, тоа го пишував за Преспа, првата епизода кој искачи имав колумна, напишав. Бев, нели, така писателски разположен. И тоа го пишував, викам, ја изгледав првата епизода, отидов по антидепресиви, редицу апотека, сите ја гледале. Викам, едва и дојдов на ред, земав антидепресив, се враќам назад дома, гледам комшијата, се собрале луѓе доле, сите гледаат нагоре, гледам комшијата на кров се качил, ке се беси за антената. Што ти е бе комшо? Најавија втора епизода. Ама добро, мислам, ние имаме право да коментираме, нели тоа? Да. Го поздравувам чинот, пак ќе кажам, верувам и вие, нели, сакаме? Да, бе, да си. Но дај нека има повеќе и така ќе дојдеме до квалитетот. Минатата година у Србија се снимија 50 серии. Луѓе, зашто правиме море? И ќе речат поголема држава, ама не па многу. Па 7 милиона, да. Дупло од нас, не се, еве, два пути по. Ние требаше 25 да имаме. Значи, ние требаше 15 да имаме сега, ние немаме 2,5, 1,5 да. Немаме. Да. Значи, некако не го пратиме ни тој реципроцитет. А на крајот на крајштата пазарот е, зависи од квалитетот. Да. Направи добра серија, имаш околу тебе 30 милиони пазар кој што може вака да ти окупи. Бе, неја Каса де Папел, на шпански е пасар. Цел свет. Цел свет да ја гледаш. Не, не, јас... Соба нема... Балканска прича која што ќе разбира... Црна соба нема која нема гледа. Румуните, Хрватите, Словенците, Црногорците, Косово, Албанија ќе ја разбере. Малце ли ти е? За тој пазар да ја продадеш серијата да ти биде супер и да снимаш нова следна. Имам... Абе, еве ти ја државен службеник. Како се вика, Црна свадба, Јужен ветер. И сите останати се, кај се гледаат тие? Беса, како беше она? Беса, тоа све се гледа кај нас. И тоа се најгледа, Клан. Беса, Клан, во да не збориме за порано. Од Монте Видео, Вратиче се роде. Од Вратиче се роде, он Белогрлиц тука се инсталира и поставува една лествица. Ама претходно да не забораваме серија Вруч ветар со Боро ги памтиме. Болји живот, Позориште у кучи, значи традиција на снимање на серии, тука нема дилема, Камионџије. Ама Бело Грлич тепа ако не чини серијата. Ама нема и тоа ако му ја олајаваш директно. Мислам, добро, тој стариот си го има заслужено. Али, убаво, мислам, понекојаш и така се решаваат работите, за жал. Така е кариерата да твојот најстар син те следи у Чекор? Да. Може и те поминал, не знам. Како ти ќе кажеш? Подобар е. Да. Мислам, редко кој глумец тоа ќе го признае. Си има свој автентичен израз. Ја носи таа енергија препознатлива. Скоро сите колеги што работат со него, што се моја генерација, вика, друже, флешбек имам која ќе влезе у сала. Аха. На проба, као ти да си влегал, истото однесување, истото све. Си носи товар тоа што е Михајловски и...
По тоа му се... Следното праше е дали има... Дали му е отежната кариерата заради тоа? Отежната му е... Јута, он никогаш не сум го интрујал јас него. Индоктринирал, како се вика тоа, нели, со идеологии и со такви работи. Александар беше дел од Черената револуција. А, што значи... Да. Дека не е, нели, ти сине, мораш да бидеш овој, имаш своје размислување. И он беше дел од таа револуција заради Мартин Нешковски. И емотивно отиде на тоа. Не дека он е идеолошки левичар или припаѓа на таа страна, меѓутоа тоа го, кај него се побунило, и му беше тригерот да отиде таму. Кога требаше да се вработи у МНТ, си играше свои представи, 4-5 представи, и дојде министерката за култура, он требаше да се вработи да, овај, во МНТ, имаше конкурс, вика, нека поднесе он да се вработи во комедија. Зашто да се вработи во комедија, овдека игра во 5 представи, никој не му ургирал, режисерите сами си го викаат. Значи, логично би било, вика, да не плюкаат, тоа беше у времето на тие шарени јади во ОМНА. Викам, па министер, ке мене заради тебе ме плюкаат 2 години, па ја не ти се пожели, викам, дека ме плюкаат. И го запослија во комедија, го натера, отиде, таму си поминал, комисија, ни ургенција, ни бутур, ништо не сум се јавил, ни за приеме не сум се јавил, не за нешто друго, затоа што стварно си го оди сам својот пат и со квалитет го оди, што е уште поубаво за него. Се вработи во комедија, беше таму, работеше 2 години, и после тоа направи трансфер во МНТ, кога се смени власт. Мислам затоа што МНТ си го сака него како... Као кадар. Као кадар, абсолютно. И таму си е. Сега, имавме една немила случка, он имаше сега пред некој време, ова не сум го кажал до сега, беше нападнат од полицајец на 7-ми. Да, на ова која беше сега денот на полицијата. Еден сообраќаец, ама без да знае, не е тоа тенденциозно дека се син на тој, тој ќе те нападне. Него му се испонашал баш онака и го... И сега на суд ќе го даде на полицајцу, ќе го тужиме за прекомерна сила, злоупотреба на... Службена власт. Да. Па го нападнал позади грб, му се залетал, го нападнал. За паркирање било... За паркирање било, помери се ваму таму, и овој си тргнал, на крај му кажал некој збор кој не е псовка, него е карактеристика, нели? И си тргнал, ево, позади му се залетал со колено, грб, апсење, со шамари, со лисици, со ова, со 300 чуда, така да... Тоа е нешто што у последно време со него, вака ми одзема и силата и мислата. Одлично си тера, кариерата му е феноменална. Ке го објавиме ние, ке го популаризираме тој полицајс. Сега го тоа добро. Ке го... Да, ке го... Звезда. Да, ке го... Ке го кренеме, да, баш. Сега ке го кренеме, да. Имам едно праше околу македонски филмови и серии и така натаму. Се што имаме продуцирано како држава. Мајка ми уште од мал ми викаше, ја сине не гледам македонски филмови, ме ставаат у депресија. Да. Зошто не се такви сценаријата, зошто не се такви филмовите? Па, точно ова што... Дали се ја пресликуваат реалноста која што живееме, или пак може би малку и самите се ја подценуваме реалноста во која што сме? Па не знам како да... Мислам дека темите не ни се актуелни доволно, не ни се такви како што треба. Е, например, Исцелител си го гледал? Не. Вземи изгледа го Исцелител. Интересно филмче, така? Нели, не е нешто што ќе те потоне, питко, убаво, може би прича што реално и може да се случи, ако не и се случило овдека во Македонија. Панкот не е мртов. Да. Си го изгледал, нели, тоа е некој... Ама ретки се. Да. Слагам ретки со мајката се слагам дека нашите теми се партизани, турско робство или джипси тема. Значи, погледни ги филмовите и ќе видиш. Филмовите ни... Точно е тоа. Значи, најдобриот наш филм е... Нели, го збориме и најнаградуваниот е Before the Rain, Aftershave, да, така? Да. И сега... тој филм беше гордост наша и сег да одевме низ Европа, која беа тие денови на македонска култура, Архангел, театар, балетска група, изложба, ти викам, музичка група, све тоа, и филм, проекција на филмот. Да. И сегде, Германија, Франција, Италија, како ги излеза, еминентни новинари, луѓе од филмот, критичари, вака е кај вас у Македонија? Господјо, да. Филм, како да ви кажам, фикција, нели она, колку филмови сум видел јас за вашата земја, па да донесам суд, ово е првиот. Шо го гледам и според овој филм, јас донесувам суд за вашата земја, какви сте вие како народ.
дека сте вие брадосани, со калашникови, дека ги каните мртвите на свадба, дека ви бегаат монасите заради албански жени да ви се размонашуваат. Ја викам, не сме такви. Еве, погледнете ме, неам брада, тогаш не носев брада, неам калашников, имам телевизор, имам и фрижидер, верувајте. Значи, и после сватив, дека, пази сега, не ќем да го олајавам Милчо Манчевски, кој сум ја да зборам за него, не сум уни до коленици, нели? Ба сега, ама неговите филмови извезуваат од црно по црно за Македонија. И такви се скоро сите други филмови кога ќе ги видиш. Што објаснува до Балчак, така една црнило, една тежина, една мачна историја. Само што го спомна се најжив на последната сцена ми. А од друга страна па имаме пропуштено, имаме такви ликови кои можеме да дигнат херојството и патриотизмот само да сме ги ставиле во филм. Ние немаме филм за Гоце Делчев, направено го брани, има Гоце Делчев од бугарите. Како? Океј, фала Богу и бугарите го немаат. Мислам, да го има оставено у филм, ке ни го земеа као еден и два, готова, светот ке го купеше дека он бугарин, така. Меѓутоа, кој е последниот глумец што си го гледал да го игра Гоце Делчев? Не знам, не секам. Кај е Шишков во кој? Не. Мислам дека е Дарко Дамевски? Дарко Дамевски. Или Ненад Стојановски у некоја приказка, нешто ово, она, нешто така. Ма, тројцата се мртви? Да. Така? Нема, кој е? Ти ја разбираме поентата. Кој е, кај е филмот за Јане Сандански? Да. Кај е филмот за Мајка Тереза? Кај, не мора за Александар, кај е филмот за Филип II Македонски, така? Кај се, не знам бе, плејада на големи, кој што која ќе ги изгледаме нивните филмови, ке разбуди кај тебе некое така чувство, ке дигне нешто. Нејаме ни недостаток на планини да се снимат. Така е, не. Да, пошто вие никој претежда по планини. По планини, шетале. Да. Што се случи со... Мислам дека, што се случи со Сиријата Македонија? Тука голема дубара некоја се десила. Мислам дека Мело, Бог да го прости, ги изеде парите, односно ги изеде парите, си го вратил коцкарскиот дук. Не може да ме тужи. Во, интересно било. И сакаше да го уништи тој. Новчаниците тука ми се. Легнато му е сценарието. И овој, кажи го, како се вика, намерно е прекинат, затоа што тој проект требаше да ја промовира македонштината, требаше да биде за гимиджиите, нели? Они беа едни од главните ликови таму. И ред други приказни да се, и љубовните приказни да се истакнат, една друга страна да се покаже, да се покаже дека тоа не се терористи кои се од Кроманјонска пештера извадени, нели, него се професори, дипломирани луѓе кои можеле да имаат големи кариери. И тоа исто нешто би разбудило најверојатно чувство на припадност, на државност, на некоја и Сантал Кениф е само жртвата. Затоа што да не однесеш никој со тебе на другиот свет. Така е, и да, и да нема цивили, цивилни жртви да нема, значи таму има минимално само чуварот на банката е загинат, колку што не, така се збори. И тоа е некој голем чин, да имаш што да дадеш, нели, да сега животот е најголемото нешто што можеш да го понудиш, меѓутоа со што е исполнет тој живот, ама и тоа е исто многу битно, така не? И сакали биле успешни. Така. И можеле да имаат све. И заради тоа мислам дека е прекината, тоа беше агенда која што требаше да заврши. Тоа беше агендата на Никола Груевски, нели, за чувство на припадност, државност, кои сме ние, од каде потекнуваме и какви ликови сме имале во минатото. Колку сме биле храбри. И она најверојатно као некоја победа тоа требаше да се доживеат и на Македонија и фалат победи. Е, да, нешто... Има две легендарни твои реплики, кои што морам да ги спомнам за да го поставам прашањето. Едната реплика е до Цаци Паковска околу Жачарот, а другата е, како се каже, Биба. Биба беше дали... Кога се заблагодари на спонзорите, кога ја праша дали... На кога... Нина Јанева. На Нина Јанева, кога ја праша дали спонзори е се, која сендвичари е спонзор. Нас ли се сите сендвичари спонзор овде кога редакција? И тоа беше, и тоа беше една, тоа бе, опуштено беше емисија која што немаше човек у држава што не си одвојуваше
време да ја изгледа, па после да продолжи со се што прават. Да, и тоа. Значи у агенда става, разбираш, чекај, од толку е опуштено, па после ќе се видиме. Планираш ли нов проект некој таков? Па планирам. Меѓутоа они не ме планираат мене, иначе ја ги планирам цело време. Планирав нормално, мислев дека на Алфа сега кога се вратив, дека ќе биде континуитет, меѓутоа ја многу мислам изгледа. И некој друг нешто друго мисли. Од пола сезона тргнавме, нормално утре би ја продолжил, меѓутоа сега во некој изменет формат и недостасува на Македонија, е, нема такви емисии. Отворена покана на Инфомакс, отворен формат, како сакаш, што сакаш, без да мислиш, или шо и да се мислиш, ние не ти се мешава. Супер, фала на понудата, да. Само да ја... Осмислам, да ја доосмислам, да го најдам тој кој ќе биде. Во животот стално викам дека човек ништо не може сам да направи, или увек му треба другар, му треба партнер, и јас затоа ја водев со... со друг човек, сите се прашуваа што бара он таму, зошто си го земал. За мене он имаше своја функција и мене тоа ми беше нешто што ми требаше во животот. И за мене така вика, со мечка. Нели? Од прилика, па ти затоа те погледна. Што ги ова детево? Што бара ова детево? Тука. Што има да кажа? Ама, да. Ама луѓето... Мечка нешто него. Луѓето друго. Така да нема потреба да им се замараме. Да, да, апсолутно. Мене тоа е нешто што ме забавува, водителството од секогаш ми било привлечно, мислам дека е дел од мојата професија. Мене на крајот на кришта водителството ме вивна во популярноста, водев еден квиз на МТВ. Водев потоа све и свашта од отварање на чешми до апотеки до државни манифестации, установи и слично. И го почитувам тоа и многу ми е забавно и сакам на луѓето да им понудам забава, да се насмеат. Мислам дека тоа ми е мисијата зашто сум пратен на земјава. Немам некоја озбилна мисија. Види. Најтешко е човек да го насмееш. Најтешко. Најлесно е да го расплачеш. Тоа го знам во комедијата. Затоа е најтежок жанр кај нас е комедијата. Да. Трагедијата е полесна, таа е емотивно, може со музика да помогне, со било кои со друга емоција, со тоа да го разбудиш кај човекот како готи да е, меѓутоа смењето е многу потешко. Е, тука велат дека се гледа големата мајсторија. А у моментов имаме една забавна емисија, така? Мислам дека е тоа Жаре. Жаре, еден Снеже. Исто нешто прави нешто конкретно. Не се забавам баш. Попладно е, тоа е попладневна емисија. Да. Ама па тоа се реалните емисии кои што ги има, и мислам дека има празен простор да се направат сигурно уште 4-5 најмалку. Меѓу нив ја. Во моментов иде живо дерби Интер Милан, али покрај тоа дерби имаме 2000 луѓе во живо кои што не следат. Цела емисија. Да, топе. Топе гледа, одлично е гледано. Со нормално, со тебе може да иде само нагоре, не може да паѓа. Реков ке завршиме со политика, ама ајде, ова не е политика, ова е повеќе прашање за тоа околу наша и македонска идеја. Како понатака? Како понатак и држава, како понатак и обштеството и народов? Немам некоје, за жал, светло сценарија, да када ми се појавува, у тунел сме, тоа е сигурно. И тоа светлото на крајот очигледно е воз. Не, излезо. Така некако ми изгледа целова ситуација. Не би сакал да кобам, не се предавам тама работа, нели? Ке се судриме и со возот ако треба или ке застанеме вака од страна на тунелот да помине. Ама не гледам нешто, некој излез во скоро време. Односно, види се, стално го збајам тоа. Има еден апокалиптичен извештај на Јоханес Хан, кој што има уште по-апокалиптичен наслов. Се однесува на нас. Што со Бугарија после Бугарите? Вели извештајот. Може би ќе го пронајдете негде. Мислам дека не е фейки вест, онака дека моментот кога он дава, се повлекува, му завршува мандатот од еврокомесар, го прави овој финален извештај човекот и вели што со Бугарија после Бугарите. Очигледно дека Бугарите се иселуваат. 3 милиона Бугари се заминати за 13 години. Европа, вели во извештајот, се нема откажана од своја територија што има поставено под своја закрила. Ниједна територија не е вратена назад или не излегла земја од освен Брекзитот, што го имаше. Па и тоа е повеќе на хартија отколку што е нели реалност. Да. А
И вели што со Бугарија после Бугарите, бидејќи турците стануваат доминантно население во Бугарија, полека-полека, имаат прв пратеник, нели, во парламентот, вие пратите и подобро од мене. А очигледно е дека со таа тенденција ќе има и 2, и 3, и 5, што за нив е стварно, нели, најверојатно погубно. А па тенденцијата на иселувањето на Бугарите не гледа дека ќе застане. И тие Бугари кои се иселиле од Бугарија не се веќе Бугари, тие се Французи, Италијани, продадено е све у Бугарија, откажани се, ново државјанство, старо е заборавено. И вели вака, таа дупка од христијанско население мораме да ја пополниме со некое ново христијанско население од соседите. По тоа сме единствено ние. Значи, ние најверојатно треба според тој извештај да пополниме дупка во бугарското население. Односно да станеме бугари со други зборови. Мислам дека натаму води целава работа. И со комисиве, и со овие вета, и со сетона, со целата тенденција на бугарите која е 100 годишна. Значи тоа не е од вчера, али очигледно дека дошло време 100 години, доста се чекаше да е да финализираме сега. А сега и реално имаат потреба од пополнување на христијанско население. Ако им избегале 3 милиона, ние некаде 1.800.000 да пополниме за до некој одреден период тоа да... Па после што ќе прават и како ќе прават, некако на тоа ме плаши многу тоа сценарио, мислам ме плаши, не ме кочи, да. Него ме плаши дека ќе се изреализира. Сакаш да кажеш ќе станеме дел од Европската унија, ама како дел од бугарската држава. Се сеќавате на еден виц во 90-тите години, што е тоа? Носи кече, троши драхми, избори бугарски. По 90-тите, македонецот за 20 години. Ова е виц. Го памтиш ти, така, Стојилковиќ? Носи кеча, троши драхми, пази, драхми имаш уште да веш, избори бугарски. Како неверојатно се обистинува тоа. Е, сега... Не, види, сега сме ние доведени в ситуација кај што с кечоите на К-15 се нашите Симпсонови. Симпсонови предвидли, да. Ја нема да го заборавам тој скетч, не можеме никога да го најдеме на YouTube со Мечка, го гледавме заедно после години, кај што се врти митово. Не знам, детето на министерот го дава на професорот, професорот го дава на цариник, цариникот го дава и пак стига кај министерот. Да, магиевсен круг, да, еден волшебен круг. Апсолутно, види. Не гледаш шанса како да искочиме тој волшебен круг. Па само револуција и востание. Ништо друго, мислам, држава се рестартира со револуција, со востание, негде со војна. За жал тоа е вистината, мислам дека не можеме без востание, без некаква каква и да е револуција, не можеме да ги промениме работите. Или да се надеваме дека возот у тунелот е на македонска железница, па стои уместо Расима. Овдека имаше тука коментар таков, да. Како год сакат нека ме прогласат, меѓутоа нашето референдумско прашање е кој се сеќава на вас од 90-тите години? Ја не сум бил роден, не може, технички не може. Дали сте за независна Македонија со можност да стапи во сојуз со некој од бившите југословенски држави? Со некој од бившите југословенски држави во Југославија? Да. Не со Југославија, со некој од југословенските држави. Добро. Единствена југословенска држава која можеме да направиме сојуз е на север, нагоре, така. Тоа очигледно таа не е миленик на меѓународна заедница во моментов. А, значи, ние немаме референдумско прашање за чиста независност. Да. Ние што сакаш да те тепаме или да те маам? Значи, ние прво што треба да направиме? Треба да направиме референдум за независност, чисто референдумско прашање за чиста независност. Оти нашето референдумско прашање ни остава можност да влеземе во сојуз ако ни зашкрипи, да. Или ако не успее експериментот наречен Македонија, како што се приведо најверојатно дека нема да успее до крај. Да стапуваме во сојуз со некоја држава. Тој сојуз може да биде под добра воља, може да биде насилен, така? Може да биде и наметнат. А Букурешкиот договор се уште е на сила. Требаше до 2013, нели да... Ама тоа е единствениот договор што трае преку 99 години во светот. Да. А не постои таков договор, валјда, вие подобро знаете од мене. Најстарите законици од Хамураби, валјда, па вика, нели, 99 години на трајање на еден закон. Така, тој... Букурешки договор се уште е на власт. На кого му припаѓа по тој Букурешки договор ова парче земја? Кој ни го даде 45-та? Србија. А она е по немилост. Значи мора да се дели на некој друг. Според мене, логиката е таа, апокалиптична е, да. Меѓутоа, и мислам дека натаму се оди кон Македонија. Овај коридорот 8 не го доживам никако другаче како една голема граница на средина на Македонија. Ако мене ме прашува некој. Спомна револуција. Кога мислиш револуција, можеме ли да подразбереме под тоа револуција у нашите глави, у нашите умови?
затоа што мислам дека само таму може да почне. Тоа е логичниот почеток. Така е. А меѓутоа она мора да се реализира и физички. Знаеш, затоа што она што го зборевме преска, имаш колеги у завија напишуваат: „Еј, лошо е, ама може уште полошо“ или не знам. Нека тера. Револуцијата во нашите глави треба да се случи да го победиме стравот. Да. Затоа што тој те кочи, неизвестноста, непознатото, нели? Да се да престанеме да се плашиме од непознатото, да влеземе во него, таа револуција во глава да направиме, онаа физичката револуција каде што треба да покажеш улица, сила, да се избориш за тоа, не знам, барикади, како год и да е, што и да биде, мислам дека е и следствена на прво умствената револуција, она менување на свеста кај себе. Пример треба да се даде, мора пример да има, ние немаме пример во моментот, тоа што разборевме на почетокот. Некој мора да ни биде пример, очигледно дека е тоа, не сме ни единствен народ на кој што му треба водач, на сите им требало водач. И нема што да измислуваме. Да, за некои работи сигурно дека не треба да не повика никој, меѓутоа ако нема водач, тоа ќе се расплине. Така. Нема кој да ја канализира и енергијата да усмери на кон крајната цел на револуцијата, така, она мора да има крајна цел. Да дојде да заврши и што после неа да се поставуваат реформите со тие луѓе со кои. Пошто иначе ќе ти дое Заев на власт. Апсолутно. Ќе се нема да трае тоа, односно тогаш нема да имаш џабе си ја водела револуцијата. Има една декларација која што се потпишува по револуцијни востани, јас го знаеш по револуција го искористив како термин го зедоа, нели? Ајде ние да се го викаме востани. Има една декларација која што се потпишува во Македонија и во диаспората, а се однесува на МПЦ. И за чувањето на МПЦ со незиното уставно име Македонска православна црква во Охридска архиепископија, дали си ја потпишал, имаме такво прашање, спонзорирано прашање. Дали си ја потпишал, дали си запознат со декларацијата, дали би ја потпишал? Не сум, а каква е декларацијата, извини, зашто е? Декларацијата со... Има, сега ќе да запознам, ако се да направам ретроспектива, има допис од ФАНАР до Македонската православна црква, во кој што Македонија, Македонската православна црква се условува само како Охридска архиепископија и во кој што се констатира дека ќе престане употребата на Македонска православна црква и секаков извадок од името Македонија. Секаква изведенка од името Македонија. Да. И са таа декларација. Кога што имаме национална опера и балет. Да, да. У тој стил ќе биде и за МПЦ. Да, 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 да. Треба да бидат сите такви. Без... Да. И сега имаме таква таков допис од ФАНАР и декларацијата е нели народна, ја потпишуваат. Не, ништо не ме чуди после промената на името. Дали ја стварно мислам, ако мислел, ако има постои здраво разумен човек во Македонија кој што мислел дека ќе се смени името и тука ќе застане целата работа, тогаш мене стварно ми е опасно што живеам во оваа држава и што не знам сум дел од таков народ, најверојатно. Промената на името ги носи сите овие промени што сега. Ке се случише ли таа промена да ја немаше промената на името? Не, не. Е, па, мислам, зашто разговараме за ова тогаш? Ние, дајте да го излечиме прво од ова што е, нели, жариштето, овие се само нус појави. Каква, мислам, она е за мене Македонска православна црква, така? И таква и ќе остане, ама да не го променевме името и она сама немаше да има атак врз нејзе. Така да мислам, ајде да се вратиме наназад. Да го вратиме името, овие проблеми ќе исчезнат. Ке ги снема. Многу едноставно, според мене. За мене, види, Охридска архиепископија е старото име. Да, значи да. Основното, праи името, кога е формирана. И тоа е многу поголемо на архиепископија, нели? Има поголемо значење од колку црква што има. А сега, што сме дозволиле, како ни е избришано тогаш, како ни е одземено, што сме добиле после, стигнавме до еден период кога се стабилизиравме. Бефе Македонска православна црква не признае одново од никого. Да. Значи, србите ни ја негираат верата, бугарите ни ја негираат историјата, грците ни го негираат името. Значи, буквално нема, албанците ни ја негираат територијата. Значи, ние сме буквално ете така сведени на негација од сите страни. Меѓутоа, кога сам ки се изнегираш, сам ки ги наместиш работите, тогаш више оправдањето оправдано е кај комшиите што го негираат тоа и што се на тој пат. Да, Охридска архиепископија има поголемо значење, но Македонска православна црква во овој контекст се смета дека, или согласно дописот на ФАНАР, значи дека Македонија ќе ги изгуби овие епархиите во диаспора, нема да може бидат македонски. Да. Мислам мене, повеќе тоа ми личи на борба за имање. Па да. Отколку на борба за зачувување на идентитет. Да. Да бидам искрен сега, нека ми прости Господ, ама мислам дека и кога он би се симнал, многу од нив би летале
и не би биле на местата на кои што да бидат велико чествувани така, на такви позиции, но тоа е некоја друга тема. Мислам дека повеќе ми личи на борба за имовина. Да, секако дека ни е нападнат идентитетот, ама ваќе кажам, жарището е во тоа што ние дозволивме да ни се промени името. А има една прашање кој само ти го поставам и веќе 2 сати скоро имаме емисија. Да привршуваме, сакам едно прашање, работиш во Србија, во контакт си постојан со нашиот северен сосед. Какво е расположението таму? Како размислуваат луѓето? Има се повеќе најави за некакви нови кризни подрачја, Косово, Србија, поделби, етнобаланси, размена на територии. Чуваше за размената на Косово да се даде? Да, го гледав по и да. Шмркачот, да. Како се овој покемон? Како се ми шмркачот? Увет кога се рекли да сум бил дрогиран, ја нисам. А добро, види, ама сигурно има некоја информација што ја и тие немаме, али... Да, ама ја кажа, не викам ја, не... И ја кажа! Му поминало низ глава. Му поминало низ глава. Бонусот, вака. Он ги шмркал границите, линиите ги има собрано. Чеда. Вам горе во уметничкиот свет не се занимава толку со политика, не е дека не ја драпаат, мислам, јарат се разговарат темата, да. Дури и на снимање, нели, ќе дојде на ред као тема у тоа чекање, у тие разговори. Сигурно дека не им... После добар период, нели, доаѓа кризниот период, најверојатно, за жал, они сигурно треба да се соочат со тоа. И има овие што сакаат да го сменат човекот. За Косово е многу нејасна работата и мене ми е нејасна. Горе не сум чул некоја у Београд конкретно дека има некоја жестење околу Косово. Најверојатно тоа е во провинцијата повеќе, во јужниот дел, они се повеќе поврзани, повеќе емотивни. Голем град, главен град, како главен град, друго гледаат, живеат европски, живеат модерно. Не е дека нема луѓе кои не би го дали или утре би земале пушка да го бранат као своја земја. Ама дека не се отруени толку со политиката, и тоа е факт. Порастеретено ги решаваат најверојатно работите. Нема тоа анимозитет, нема таа поделеност по партиска линија. И верувам дека они дури пред нас ке влезат у Европска унија. Некако така, ако некој влезе од овдека, од овие балкански, што не сме довлезени внатре, мислам дека они ќе влезат пред нас. Со сите компромиси што треба да ги направат. Мислиш дека ќе направат компромис од Косово? Видејќи ако го направат компромис од Косово, тоа што го збореше овој, како се викаше овој што се навуко на бело? Чеда Јованович. Тоа што е компромис би значал и тоа што го кажа, тоа сценарија што го кажа тој. Добро, види сега, мечка, они градат... 7 бази на Косово, така? Да. Што е тоа ако не е фактичка состојба? Значи, на хартија тоа е уште српска земја, така? Да. На терен е далеко од тоа. Ја мислам дека тактиката на Вучиќ да чека да сватат сите дека е више изгубен. Да, најверојатно на замор. Да, на замор да ги. Втора работа мислам дека не го даваат до крај ни овие кои што им ветиле дека ќе го направат независно, затоа што тоа па може да биде тригер за многу такви земји во светот да потегнат нерешени прашања на независност. А ги има многу сега, да не ги именуваме, еве да речеме Украина е еден. Така, пример, за Шпанија е следната што сакавме да спомнеме, да не збориме, и ово Америка има, нели, републики... Румани има, Молдавија има... Така е. Скоро секаде, у секоја држава, Германија е 13 републики, да. Се таму, сигурно дека некој од нив не сака да биде... У Италија... Нели, во Бундестагот и такви работи, така да... Мислам дека Косово, ако го трнат, ќе биде отворање на Пандорината кутија, да. Ако биде до крај, нели, независно, затоа се уште така наречени институции, така наречена држава, уште ги третираат така, не им го одзимаат на хартија. До сега ладно го бомбардираа, го направија све, нели? Ама на хартија никако да се одземе уште таа 1244, како се вика. Резолуцијата ги држи под контрола, некои работи што се ветени таму. Така да мислам дека они добро играат. Според мене зошто добро играат? Ние не требаше да го решиме проблемот со името, затоа што кога немаш проблем во политиката не си актуелен. Односно ја губиш својата вредност, така? Ти немаш проблеми, што има да се замарам јас со тебе? Сега со војна во Украина, вака ќе влезе во НАТО.
Ја мислам, нели? Ќе да, не земе, еј, ја ведете? Ве молам, изволте, да, изволте. Значи, не без да менуваме ние нешто или такви работи. Така да мислам, глупости, си ги решивме проблемите на најглуп можен начин по нас и најапокалиптичен. Да. Што може да, не можевме да смислиме ваков дека ќе не се случи, зашто и овие самите што го изреализираа ова до пред 7 години збореа. Ако се појави политичар кој ќе го направи ова, народот ќе го расчеречи на плоштад. Да. На, ќе го расчеречи. Еве, сима, марихуана, ајвар, краставички, све што ти треба брода, животот. Све што ти треба и како да ти објаснам, мислам, затоа мислам дека таму кај нив, сега тоа е веќе нели политика која што ја не ја разбирам. Само за островот не се договори, тоа ми е многу криво. Последно прашање, дали на предстојни избори кога е да се случат би знало да гласаш? Ќе размислам. Ќе размислам, тоа е интимно. Нели? Дали би знало да гласаш, не за кого? Види, јас сум за промени, ако се понуди доволно добра промена, затоа што мислам дека новата максима на опозицијата требаше да треба да биде, повторно ќе извадам од еден филм, нема да им кажам од кој е. Да не копираат. Да, за да не го копираат, меѓутоа еве им нова парола. Ако правиме исто како нив, која е смислата на нашата победа? Еве сега искоментирај градоначалниците, актуелните градоначалници. Мислиш дека прават нешто поразлично од претходните градоначалници? Да, сегашни ме градоначалници виде некој од нив да му закачи пријава на претходниот градоначалник. Јок Бурда. Не било се на Скопје, да, на Петра. На Петра, така? Значи Данела е единствена која сака да истера правдината, најверојатно од сите градоначалници што се сменети, што се нови. Овие други весите се вклопени, според мене, што нема пријава. Да, ти ги прогласуваш за идеално чисти твоите претходници. Истите оние што ги пцуваш у кампања дека правеле криминал. Да. Па ти ми дробиш на мене 40 дена дека они правиле криминал, евидентен криминал 4 години. Сите го видовме, доаѓаш на местото од кое што можеш да му испорачаш кривична пријава, да го затвориш и да поставиш репер за понатаму дека тој што ќе краде ќе му сисече раката и ќе остане без јазик и без око. Не, ти го заштитуваш, го прогласуваш за невин, што значи дека ти сакаш да правиш исто како него. Ништо друго не ми покажува. Нека ми се наљутат колку сакаат. Мислам, ми се немаат јавено година дена. Така да не ми се ни другари очигледно, али дајте ве луѓе, шо понатаму да збориме. И се фалат исто како и претходниците со асфалт. Тоа е брат као зубар да се фали дека извадил зуб или ти да кажеш снимивме емисија. Емисија. Yeah! Ама снимиме, тоа ни е работа. Да. Така да не верувам јас дека нешто многу е променето. Може би некои од нив, честни исклучоците, честно ќе работат, сигурно ги има, не викам не, нека не се чувствуваат прозвани или ставени сите во исти кош. Меѓутоа, онаму кај што не гледам, тужба за претходниот градоначалник, кого што во кампања кажувавме и докажувавме дека е криминалец и дека правил криминални работи и дека ќе одговара за тоа, не му пуштиме тужба, ние го аминуваме дека он е најчесниот, нели работа да, да. Све како што треба, а со тоа си оставаме простор и ние таа честност да ја копи-пейсти да му ја покажеме на исти начин. И како беше на Христијан уговорот зората, кога е најтемно и од каде? Па, најтемно е пред зората. Од Црниот Витез, Бетмен, филмот. Да. Ја би ја завршил мисијава со еден цитат од Бетмен, или ќе умреш како херој, или ќе живеш доволно долго за да станеш негативец. Тони Михайловски, дами и господа. Ториот. Као Петре Прличко, да живеам доволно и па макар станал негативец. Да. Макар станал негативец, нема проблем. Види, две работи останаа во државава за кои што нели треба да се направат као политички поени, тоа чисто на крај мала дигресија, нема врска со темава. У фабрика, у земја со 26 фабрики за марихуана, марихуаната се уште нелегализирана, што е парадокс, најверојатно нигде у свет не постои, на толку многу фабрики и лиценци за марихуана. А мојата борба е да се легализира. Извинете што ве злоупотребувам као медиум. И најверојатно да и би требало проституцијата да се легализира кај нас. Мислам дека тие две работи останаа нелегализирани. Легална е само политика, да, само таму е, па таму ми е изведувањето. И све што е добро ни зема у пичку. Дај ми се тргаш да го направиме тоа нели како што треба и уште тие две работи и мислам дека потоа не е битно никако ќе се викаме, никој ќе не биде патрон. Имаме конкуренција после. Ќе бидеме као што е Саудиска Арабија у нафта, така не у проституција. Ги задржале
младите, преку сексот и задоволствата. Значи да останат во државата. Тоа е мојата стратегија за понатаму. И тоа мојата гледа, че пиштоли и пушки да се испотепам. Требаме ние и без пиштоли и пушки, брат. Феномени сме, за тоа не ни треба, не се грее. Ако ти е убол, кој кој ќе тепа? Ја се мислам дали за крај да пуштиме аманетот на Мицковски за војводата Хаджарсов. А сериозно тоа се десило, да? Сашто гледаме по Руско метео? Не, ой, не, не сум го гледал одамно. Пусти да, пусти да, се сменило нешто. Пусти го видео, тоа е. Уште има брада? Хаджарсов. Ако мислите дека измисливте, пронајдовте и подржавте квинслинг и квинслинжка влада овде во Македонија, се лажете. Ниту тој квинслинг, ниту оваа квинслинжка влада, од нашата колективна меморија, од нашите срца, ќе избрише улогата, ликот и делото на Даме, на Гоце, на Питу, на Хаджарсов, на Хаджи Николов, на Попарсов, затоа што тие се бореа за нова современа македонска држава. Ако мислите дека измисливте, пронајдовте и подржавте квинслинг и квинслинжка влада овде во Македонија, се лажете. Ниту тој квинслинг, ниту оваа квинслинжка влада, од нашата колективна меморија, од нашите срца, ќе избрише улогата, ликот и делото на Даме, на Гоце, на Питу, на Хаджарсов, на Хаджи Николов, на Попарсов, затоа што тие се бореа за нова современа македонска држава. А, гледам дека сте и фамилија со некој поп, да. Со некој поп сте фамилија Арсов исто. Хаджи Арсов. Попарсов. Попарсов, да, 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 да. Чушков. А, добро, добро. А види. Добро, бар гледал нешто. Ушел историја, брат. Јал серија, добро. Иван ми се враќа надешно. Дека ќе те ставам во комисија за култура. Да, да, да. Се навикнува на мене. Да, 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 да. Уште ли носи брада? Дамјан Хаджарсов. Јас да, па ти видам за втората сезона на Црна Слава. Да, морав да ја пуштам. Mm-hmm. Иначе, у Србија снимав една серија која има 290 епизоди, теленовела е, и оди на ТВ Прва, се вика од јутро до сутра. Ако немаш попаметна работа, погледни ја некад. Тоа е од оние, буквално, малечката невеста. Да. Ти кој си? Јас сум невестот. Невестот. Невестуљката сум ја. А, тоа е, прв пат снимам таков формат и онака 290 епизоди. И од друга страна, сосема непланирано, Авионџија иде уште една ситком серија по 25 минути, кај што снимивме 7 сезони, 280 епизоди, отприлика. Така да за година дена у Србија направив 500 епизоди, неам за 30 години у Македонија толку. Скрипта, значи, у две серии, да, да, да. Трагедија, и, трагедија. И ти кажем, еден репер по кој што знам дека сум познат у Београд, седиме со жена ми и синовите, бевме заедно. Дур бев ја таму, ми доаѓа на гости. И ми поминува мало циганче, 9 години, или егјупче, са, извинам. Ромче. Ромче, политички коректно, а мислам дека беше циганче. А, кажи го и... И овај, кажи го. Се, може да било ромчено, али моја убедување. Брзо помина, а? Да, да, да. И да, и како ми проси онака, и вика, дај неки, јао, ти си онај глумац, јеботе, а? 10 годинки. И ја викам на жена ми, се, ја знам дека сум популарен. Да. Ни гледа телевизија, ни ништо, по цел ден е на улица, ти текне. И знае дека ти си онај глумец, таму не си ни србин. Така да, по тоа ми беше репер, викам, се, ја знам дека сум популарен овдека. А вака со кожната јакна на Јамедин подсетуваш? Јамедин кој беше? Джеймс Дин. А, Джеймс Дин.
Не, жена ми гледа турски серии и тие имиња ми се Ямедин, Абедин. Мики Хриван, ти Хриван. Леле, шо напреј. Со помин нека е. Абе, човече, не. Ама тоа е, ама тоа е, тоа е најдобриот израз кој шо искочи од турски серии. Со помин. Со помин. Затоа што сварно не знаев на човек кој е болет, шо да му кажа. Шо да му кажеш. Не, не. Обрзо да оздари, шо. Та глупо е да му кажеш. Со помин нека е. Ви што ти бра една буква, а овој цел име гутна. Младце е глупо да му кажеш, не знам, не? А можеш да се збуниш. Ај па со помен нека е. Овој со помин нека е. Да се поминеш. Ама да се поминеш. Поминеш се. А не буде, брат, да не збориш со банана да му отидеш. Късти ќе оздравиш. И тоа шо викаш. Исто мислам, брат, ја. Тоа беше... Се не знам како овака да го одјавам. Дамјан Каджиарсо. Дамјан Каджиарсо. Опец демоније. Тоа беше легендата на македонското позориште, малце да измешаме со да, гледалишче, да, гледалишче. Или шеталишче. Тони Михајловски и по многу улоги кои што нема човек кој што може да ги забори, тие тој што ги гледа не може да ги заборави. Шанац, фала ти на гостувањето, фала ти на овие 2 сати и 10 минути имаме огромна гледаност. Фала ти на муабетот. Ја поише не можам да кажам ништо освен да ти да те поканам повторно кога сакаш да дојдеш. Ја ќе додам само фала ти за фајтот, брат. Пошто за тоа никој не ти кажал фала, да, сигурно. Фа, за тоа и нели ќе се гледаме у фајтот допрва, да, ја мислам дека он не чека. Да. Фала и на поддршката, фала што ме поканивте. Мислам, ретки се моменти кога што можам да си ги кажам, нели, се, знаете, каква, нели, редукција. Ми беше убаво, не беа многу тешки муабети, супер си поминав. Еве и на други им кажам, дојдете, супер. Муабетите не се тешки за нас. Тешки се за... Обичам ја, наслова ви е супер. Оно што и, мислам, видете, вие сте... Сега морам да ви кажам и на вас, вие сте хероите на македонското новинарство, на македонската новинарска борба во опозицијата, нели? Мислам, очигледно е тоа и го знаете, тоа што све направивте за време на изборите и какви кај све не се појавивте. Така да кај све не се испотебавте, на какви све не моменти не налетавте и ја за тоа е ми прилика да ви честитам. Кога доаѓа ми не само ја, знаете, човек како тебе многу значи. И многу фајтери други што јас ги познавам што се реални исто фајтери. Ви го имаат кажано тоа признание, јас само се приклучувам кон нив и она да им кажеме, нели, не се предаваме, нека сметаат на не овие, нели, нека сметаат на нашата борба и таа е нешто што не карактеризира и нема никогаш да застане. Така да се гледаме и понатаму во борбата и тука сме. Разум не ни фалел? Па не, не, не. Тој го исклучуваме по потреба. Не. Не фалеме малку дудост. Да, да. Кога сме со цитати во филмови. Да, да. Пошто ја гледаш и тоа беше 130 епизода, Тешки муавети, трета сезона. Гледате не утре, емисија со Стечо Екимовски. Во меѓувреме ќе идете Инфомакс, добивајте ги информациите секојаш први и секојаш без цензура. Кај нас историјата е точна, а не... Не ја се води по Хаджи Арсов или Хаджи Чушков. Пријатно... Гледаме сериите само за да уживаме. За да уживам. А не да научиме нешто историја. Имајте убава вечер и се гледаме утре. Поздрав!